some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, fuck everybody, just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Yo, set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation. Good food, good mood, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. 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 So life ain't easy, yo, I think there's a reason though. Ups and downs, just like every different season, yo. Sometimes I'm high, other times I'm barely breathing, though. I always gotta fight and hide from the demons, yo. Negative thoughts are poison, they rot. Head full of flaws, so here come the clouds. They'll never stop unless I can swap all the bad for the good in my head when I'm lost. Yeah, so I'ma fake it till I make it. Positive thoughts are overtaken, I got patience. One day at a time, it's how you operate a cadence. A flow, you grow, you show yourself a foundation. Stay away from all the shit that causes temptation. I know that I like to do it cause it's sensation. I live my life in my head like a narration. Don't expect greatness, do my best, man, I'll take it. Wake up, today's gonna be a good day. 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 Wake up. Wake up, Stefan de Konopisha. Yo, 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 yo. Kaj ste, luѓе? Добре дојдовте на викендашкиот Minecraft стрим со многу специјален гостин. Дали сте спремни за уште еден лајв? Hello, hello, hello. Како сте ни денеска? Јас гледав филм докај 1:30 дома и малце се внесу во филмот, па спремај се, па пали кола, па дур стигнам, па дур спремам да почнам. Среќа сме на време, имаше шанса многу да касни стримов, ама многу сум брз, многу сум добар. Здраво, луѓе, чекате да го да го поканиме нашиот специјален гостин. Hello, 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 специјален гостину. Hello. Oh, hello, hello. Чекај, она се кад мал таму не те гледаат. Да видам на стрим како се гледа ова позадината. Не се гледаш, чекај. Јас сум спремна. Ајде, чекај да ќе те поканиме тука стоите. Значи, хај кажа. Она мафта битно. Ете, Анјелка. А бре, што си во вселената, бре? Кај си, бре, некој печурки таму, бре, мрдаат, бре. О мај гад, Горде и Гоце Бенд 2000, фала ти на субскрајбот и Миле Митрев што сега ќе се појави на екранот. Ајде Миле, значи, Митрев, ете го. Не знам, фала. Камерата на твојот стрим изгледа многу добар квалитет и јас кога ќе гледам. Ама јас бре го имам тоа поправено, бре. А јас како тоа е поправено? Имаш сатурација плюс лаг. Ма магија, бре, магија, бре. Одзвам многу полно се гледа кај тебе. Кај мене е цело пиксели, не постојам како човек. А бре, јас го... Го оправив тоа. Е, браво, треба ми кажеш како. Можеш тоа идно само да камера го наместиш. А? Како си ти, Анјелки, денес? Дали си спремна, дали си наспана, дали добро, си... Добро, сум наспана, сум, можам да кажам дека сум наспана. Спремна за... Ајде, Ангелка, биди компир, па искрено и требаше тоа да се направи. Двајцата ми бидам компири. Замисли, дабл компир стрим. И на крају дори ја докопаме дупката да бидиме она, помфриче, испржени компирчиња. Да, иначе цел чанк ја копаме, а
Дали Чанг е дефиниран на колку блока е? Дали беше 16 на 16 или како беше? Ако некој знае, нека каже, нека ме попре, ако не е 16, за да знаеме да нешто грешиме, зашто сакаме да онака цел Чанг. Јас полека можам да стиснам да се пушта серверот, затоа што ќе треба време да се пушти малку. Waiting in queue? Пости queue? О, не, ова прв пат гледам queue дека има. 16 на 16, окей, okay, nice. Найс, nice. Како сте вие, луѓе, денес? Дали сте спремни за уште еден стрим? Како сте денес расположени? Кај ми е Майнкрафт? Зашто има кью на пуштање на серверот, значи? Стрина Анкја! Йо, Даниел! О мај гад, уште еден стрим, уште една дона... Даниел, значи, не... Хелочичко, Стефи, стрина, Анѓа! Хао... Значи, требаше да знам кога го објавам тоа, дека за инат сега сите ќе ме викаат Чичко и Чиче и... Што бре конфирм нау? Окей, се пушта сега серверот. Окей, ќе се појави некогаш на екрана, ма Данијел, фал ти премногу на 250 мк, ама не сме Чичко, ни Стрина, ни ништо. Берзарк, не работиш во викендија? Иначе, Стефан, го пуштам стримот во и прво нешто, али баба реклама. Што, бре? Ма, бре, така да се гледат реклами, бре, цели да се гледат. Здраво, Чиче, како сте? Ей, ќе ставам blacklist word Чиче и Чичко и све такво чичино и никој да не може да го пише, да не се појавува на стрим. Ти што ти рече кичето како се... Ете го. Така ми ги ти велат. Ете, Дороцијал, се ништо не слушам. Даниел, здравей, да видиме како ќе прочита ова Владимир. 250. Hello. Ова Чичко, Стеф и Стрин Анѓе. Епа, Анѓа го прочита како Анѓе на стрим. Пала ти, Данијел, премногу донацира. Thank you so much. Серверот уште е стартинг, така да го чекаме моментов, кога некој се прашува зашо не почнува да ве закаја Майнкрафт, чекаме да се пушти серверот. Ја, да стартне, треба да запали. Луѓе, ставите лайк. Повеќе луѓе гледат, да ќе ме лайкове, дај да ставите лайк, да стигнеме 300 лайкс. И кој не стане субскрайб, би било многу фантастично денес, ако оваа двојка направиме тројка. Тоа пробуваме секој стрим, е да почнеме нова стотка на секој стрим. Ја. Скрос аут оф контекст слушав и само ми се слушна оваа двојка да направиме тројка и... Да сме спикер. Анджела спие уште. Дори сразу да гледам чето чопиши. Мала шала. Ако. И ние праќаме срцинја до тебе. Анѓелки, бре, каде сте отешле шаренила? Да, значи, Анастасија, не кев сам од Црнгрин. И не знам дали гледате се мрдат. Да, ако гледате малце по... И аз сум лилава, значи денес сме скроз во лилава. Како си ти лилава? Абе, розево лилаво. На стрим розево, тоа лилаво. Е... сиво. Кој е сиво? Бе, шо збораш, Стефан? Што носиш на тебе? What? Луѓе, нели тоа е сибош? Йо, кјути бај! Сакаш Чичо да ти купи? Се уште е сиво-бело, е, не знам. Кјути бај, пал ти премногу донацијата, ама зашто Чичо? Oh my god. Пал ти кјути бај, thank you so much. Да, сиво е. Сиво и сино, сиво е. Да, значи, ќе не трипам јас. Дека обично сите мене ми викаат дека не ги разпознам боите дека сум малце далтонист, ама ја... Ај за футбол ни треба еден играч за недела. Джикстер, ке папсам и ке цркнам на првите две минути од што немам кондиција. Па нели Покемон го 20 км ги одиш? Абе ги одам, ама иди трча ги. Тавел, Еменге, Бутебер, Шенгел, Биджуко, Машкар. Сао? Со кој са игра, бе? Джикстер, јас ќе дојдам. Еве, Анѓела ќе дојќи игра. Идам Скопје во недела, кога е тој датум. Утре. Аааа. Киди бе фал ти пак. Идам со првиот воз. Тони, среќен роден ден. Се на јубил сите желби, реално с голем да растеш. Йо, фала на сите нови сабс. Стив СХС. Шо значи СХС Берзер? Некни 20... Валя Ш. Или... Не знам. Дој со Антонио, многу смо шит сите, ни треба играт за една недела на четврти. А на четврти?
Чекај да се спремам и да влезам во кондиција за четврти да се спремам за надпреварот. Абе, може серверот нека да почне и да почне стримот? Стефан, дај бе, плати еден сервер, море Стефан, јутубер се или шо... Абе, ти не кеш... Ај. Ке ме експознеш, значи не уменем са оди на джекот. Значи, до кај е серверот? Нема лоудинг до каде, туку само пишува стартинг. И валја некој ќе почне. После ќе стримаме од затвор. Ангел, кај во затвор? Денес гиоби, не, гиоби ќе правиме во вторник. Ке бе вторник стрим и тоа е таман 31-ви. Гиоби ќе биде вторник, ја. Пак местен гиоби за некој од модераторите. А прекако? Кај си бре, Стефан? Че бе, бре, Максим, ти каде си? Дали може да почне сервера, значи? Стартинг. Сервер she wented in Ohio. Која па Hello Neighbor? Може би следен викенд. Ке пробам следен викенд. Не сакам да е на друг ден, што не е викенд, зашто ќе ми треба многу сати. И сакам вака да почнеме рано и да тераме цел ден. Зашто мислам ќе ми треба некој 6 сати. Ла-ла-ла, која пак се сега Стефан секој ден го игра скриш на офлайн на Steam и игра по цел ден. Сега, сега он е favorite game. Без плеер и ноха. Ей, луѓе, еве, што ќе ви занимавам дорека чекаме. Денес, значи денес е сабота. За, ја, порано поштарите ми ги носеа сите работи дома од Алиекспрес. И почна последниве, не знам, пола година да ми се јавуваат, дојде, имаш пратки у пошта, ела, земи си ги, денес помини. Добро, си ги зијам, окей, се тоа проблем, се дорека ми стига добро. Денес, у сабота, а бре го земале во обична некоја кеса бела го... Леле, тоа беше звук дека серверот пушти, најдјал ќе влегувај. У обична... Сакам да ќе покажеш на стрим. У двор ми го пушти, лебре, со обична бела кеса, видете го, ова е иначе мојот омилен покемон. Се вика Апсол. И гледате колкаво е, бре, колко е убаво. Пред некој ден ми сте, кај го ставив тоа понзади, сум го ставил мало, едно ви стигна. Али, е го Апсол. Леле, моли супо е! Земале, бре, го фрлиле. Луна, ако нема истргано, како се погодило? Бога иначе ми, Луна... Иначе го направеше. Луна, поиши играчки од мене има. Ке мислела дека не изи на нова играчка, е. Иначе да, Пепел ги прави сите играчки. Ама много е кит и много е големо, значи. Ќе краси позадината набрзо. Си го донеса в одно студио. Стефан, мене ми пиши офлайн. Што бре офлайн? Онлайн е сервер. Да не треба јас прво да влезам као шеф. Извини. Сега ќе видиме. This server is offline. Hello, Ake, you're trying to connect to Стефанатор. Леле, другиот сервер сум го пуштил. This server is offline, only pay to play. Ангел, ке тој пиксел мон шо го спремот ми е пуштен. Не, убо тогаш пушта еде Пикселмон. Луѓе, друг сервер сум пуштал. Зато и толку време му требаше. Е, тоа е. Пикселмон. Иете, сега си ликнав дека сакам Пикселмон да стрил. Ма, ајде, не значи тоа. Кај ми е воопшто другиот? Сервер. Не, тој е серверс. Тука е? Еве го. Еве го нашиот сервер. Ке се отрија. Ај, тука waiting in queue. Ај, за 5 дена ќе почнеме. Не бе. Oh my god. Се е супер, спремене. Еве, барам да гледате нешто позадина вака да тече. Oh my god, very nice. Погрешен. Еј! Абе ги снема од печурките. Сакаме уште печурки да има, да бидеме магични или? Не знам. Ајде пуштам печурки. Што беше тоа? Confirm now. Ма confirm како не confirm. Има или лави? Има и розеви. Ај розева ќе бидам. Wake up. Денес ќе наби. Абре, на колку луѓе ве денес роден? Иван, среќен роден ако на вистина ти е роден. Зашто обично кога некој ќе речам среќен роденден, после на сите магични ме роденден, ама ако ти не ви знаете роденден, зашто среќен роденден се не уваси, ти се кажа барјан с голем да растеш. О, македонски ески си. Чичка Стеф, ало, и пак сива ја блузата, ја. Знаеш, и како е лилава? Не е лилава, не е розева е. Јаланките ми се лилави. Ајде, ке ги замислиме. А, така.
Ама не се гледа, не се гледа на стриму джабе. Ама и плюс Светлана ја има пуштено со, со шарени алишта и има бојата изгубена ко што треба. Се пуштала ваква блуза на толку степени? Немојте бре, ако те слушнеш што зборуваш за неја на стрим пред 285 луѓе, тешко тебе. Ам така да, ја има изгубено бојата самата блуза, розева беше. А, не можам. Ке се правиш домакинка со сила? А, не, немојте. Лека, ке пуштам са линк клип. Луја, стајте лайк да стигнеме 300, сме преблиску до 300. Да, да, Стефан, сервер обе. Луја, го видовте ли мојот нов TikTok? Извичник TikTok. Значи, јас сум најактивниот TikToker у Макин. Окей, не. Живо на салбата таму од кај шо си. О, тој звук беше, окей, сега би требало да работи. Йоу! Абе, Данијел! Модерн хаус? Ами, мојата е модерн хаус. Зашто е дека училиште? Што е модерн хаус? Па, мојата е модерн хаус. Заеша не градите модерн хаус. А ме не гадите. Ой, модерн хаус. Урбанистичка на салба во Битола. Пао ти премногу на уште едната донација. Што значи модерн хаус? Некоја огромна меншон и што? My house. My house is modern house. My... Вадля мисли кој некој пентхаус кој не во Дубај шо го бараше, некој огромен. Е, тоа... Тоа сте... Не знае, мене. Не, е, мене ми се правише, денове сум мотивиран да градам нешто големо и некако најмногу ми се прави во моментов золошка. Золошка? Сакам да си пукам у колено сам на себе, ама ајде. Ангелки, кај ќе го правиме ова? Ние никога што не го одлучивме. Па, не го одлучивме, ама и... Иначе, луѓе вчера, оврли, да пуштам, бе. Се спремавме ние за стримот и гледа што направивме. Ова го правевме и имам два нови пиѓекси, шо е со Unbreaking 3, Efficiency 3 и Efficiency 3 Silk Touch. Малце не ни се добри воопшто енчантите, имаме само толку малце пиѓекси, ама ја се надевам дека ќе... Колко имавме и левели, јас имав 37, сега сум на 24 левели. Тантрум 90 со 10 кифтед! Бро! Ей, йоу! Антрум, thank you so much. Oh my god! 10 gifted! Ова некој Дубај Oil King е. Oh my god! Фал ти премногу на 10 gifted! Луја, прагете срцинге у чет за Тантрум! Ајде спам со срцинге, со срцинге, со срцинге, со најубавото емоджи. Тантрум, фал ти премногу. Исчет за Тантрум. Ако добивте мембершип по Тантрум, кажете фала во чет. Фала ти премногу. Thank you so much. Значи многу. Фала ти. О мај гад, колко многу срце ја. Фала ти, Тантрум, фала ти. Окей. Иначе никога ше најдовме и доволно айрон, така да ќе треба да искршиме малце на Стефан пештерата, за жал. Ей, да бе, тоа рековме. Тоа гаражата, whatever it is, man. Рековме, ќе го оставиме на стрим, зашто ќе видим многу тажен и момент. Луја, мојата најубава гаража за ова. Ќе го кршиме ова се блок оф айрон за да добиеме многу пикекси. Така да тоа најдобро да го направиме уште одма. Да, мора пикекси да правиме, оти нема мен диаманти вчера, колку собравме заедно. И плюс потрошивме за книгата, таро. Ова е многу тажен момент за мене, ама... Ке ги вратиме кога ќе бидеме по-богати. Мојата најубава гаража, RIP. Bottle? Oh, enchanting. Oh, I can actually use this one. Магаренце! Вол, колко ми даде левели? Беден левел. What the hell? Bottle of enchanting. Окей. Колку можеме да добиеме вакви со ова? Бак, ај биде и други алатки дали имаш. Јас имам шавел уште еден, така да тоа ќе ми е таман. Добив попреку 100 айрон, ангелке. Знаеш колку пикекси може да направиме? Епа... Ај праги ти, а? Дај, дај, ај да. Ова и ова. Нема сите да ги направам одма, пошто после ќе ни останат може. Оти е премногу пикекси. Може да оставам ѓубре ке тебе? Не, не, не. Ајде бе, ќе се најдат. Абе, убави работи ти давам.
Vidi go što mi ostava. Abe, odi frli ge more nazvor. Lele mi go napalo često. Abe, izvaj ge frli ge nazvor. Lele, ušte svira od memberships. Stevo. Tantrum, fala ti pre mnogu. Daniel, fala ti pre mnogu. Detonacija i Q-tip, fala ti. Fala mi, brluđe. A woman gotta do everything herself. Independent woman. Go throw some shit out, bro. Gdje, ne go gibaj gravelo samo. Ajde, isfrli fijas, ajde sega. Ajde, ajde. Ej, znaš, ja dojka praviš ti pijeks i svašta. Jas ke baram za da napravime ramka na dupkata su neki ubav blok za onako ubavo da se gleda ramkata. Ramka? Ako imamo nešto poveđe. Imam li neki ubav blok poveća, teško je da imam neki ubav, ništa nemam. Slabo ubav blok, actually. Ništa, zemi gdje ovije i napravi gdje, ovije, dojde je zemi gdje i napravi gdje, pa od ovije možeš da napraviš ne ili ubav i gradbi, I don't know. Od koji? Od ovije što gdje frli svega ja svoj dvor od cobblestone, deep slate, slate i možeš deep slate tiles, ne znam, čalice, whatever the hell. Majte. Da, nema me ništa drugo, ajde ti. Ajde, pravi pikeksi. Na ti pikeksi 4 za svega. Ama što da frlam, bre? Vidi kaj je staj, koja će je pick up nam, znaješ? Oh my. Koliko mi daje, 4? Ili 3? Da. Lažeš. 4 ti dalo, 4 ti frli, ne lažam. Ok, 4 se, dobro. More, nečesan čovjek, misli se da sam nečesnik. More. Može spiješ? Pa, kje zema me krive su nos ili ne? Često vidiš da se nadvor. Sakaš kriveta zema me da, su nas? Da, pa vezno kje zema su nas, ni treba mnogo, ni treba. Dobro, to veš. Ja imam pa sa mene. Pa ljudi spi. Oj, devojče, devojče, ti tetovsko jabolče. Lugan, stajte lajk! Pak ima povijek, gledat ću to što ima lajkoj Lugan. Znači, sveko još mora to da ufiksnem, stajte lajk. Odim lajk, odim na 400 likes, odim jako. I stajte subscribe koji nema stajno subscribe, ni faldu što je samo 38 za nov milestone. A zašto stobar ovo je tuka? Ela, drugar! Kaj si? Ela, drugar, tuga sam kaj farmata. Da ti dam ušta. Amanda je dojš da gujte paš ovaj. Stefan, kje umriš od Enderman, žime se. E, kaj je ti tebe? Deka si, drugar? Abe, farma te nije uništijalo. Daj be, ubi go mora, Stevo, i naš. Ništa ne dropne. Okej, što dojde za ti tuga? Na. Koliko mi daš? Abre, mnogo se bre to anđelke. Da, toliko jas imam 1, 2, 3, 4, 5, 6 vakvi, ke si nabram ušte 2 i mislim da ka se dosta ke ozijam ironova mene. I ako ni pritreba, ke pripravi me. Kaj da, gradi me čank od luje. Imate li bi ideja u chat da mi da ni kažete kaj da... Ništa ovdje do kućata možemo da go napravime i da ni bide nekoj podrumor. I don't know. Ma ke bide mnogo ubavo. Pa zato da go napravimo ovdje blisko do kućata. Ajde tuka. E pa tuka, ajde. Samo ako sobereš svekinj ili takvi raboti i drva, davaj ge. Pošto ni treba drva, drva nula imame. Ama mnogo tuka ni smeta odbe raboti. Ej, Ender Pearl imam, najsmeta. Imam mnogo drva. Ajde, pravimo namu do vorat. Zad kuk ide. Hrana imaš? Imam malko. E, uba. Tite, tuka ga pravime. Samo ke treba nekako ili tuka da go pravime. Ajde tuka ke pravime. Ok, ke počnem jaz da go oformam 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ke ni treba tam njelke šavos. Ne, abe ne te gledam. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Dovora to. A naprej šavos ke ni treba zašto ima... To jest imam be jaz. Ne znam da li se dovoljno ali imam koja jedna cela i dve skoro pretrošenje. Epa... 3, 4, 5, 6, do vodata, levo. 7, 8, 7, ne znam koliko izbrojav. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, se nadevam. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Vidi kako je zaminal, to jes mislav desno negde da prajme. Tuka. Tuka je najravno najubo. Oj, devojče, devojče.
Луѓе, еве го чанкочок ќе правиме. Значи, ова го купаме луѓе до најдоле. До не допреме deep slate. Так, не викаше deep slate. Као се викаше во на најдоле шо е? Deep, не знам, end, нешто. Значи, сега ова ќе го направиме вак. Имаш ти вак во тебе да редиш? Не. Или ај почни ти копај го ова у средина шо е? Е, па тоа те прашав дали од овде да копаме или од другата страна. Копај го ваш на средина. Сега работам јас. Абре. Луја, колку мислите време дека ќе ни треба нова? Ќе имаме доста време да си правиме муабет, ќе имаме доста време да збориме со вас, ќе си копаме, ќе си... Абе, чеке, по колку правиш од еднаш бранѓелке? Пако шо ми текни, сакам ова само да го снима. 4-5 сати. Ја мислам дека ќе ни треба помалце време. Немаме многу торчас, јас имам 5 торчови, така да... Дама, ќе биде ова отворено, ќе ни свети, ќе спиеме, ќе... Да, гледа крипери како ќе паѓаат на нас, е. Can't wait, замисли. Абе, сакаш да се заградиме некако од крипери? Не може да се заградиме, така нема да свети. Ама ќе спиеме одма, нема да ни паѓаат на нас. Ма нека паѓаат, ќе се убијат сами. И идеме. Копаме огромна дупка. А зошто не клајме на четирите краја по еден... F3 плюс G. Што е F3G? Не прицкај. Што е F3G? Да видиш каде е чанкот. Стефан. А, за да е точен чанк, не мора... Чекај. Не мора да е точен. Клај по еден торч вака на кешојте. Оти за да свети малце. Ти имаш поке... Не тука бе, Стефан. А каде бе? Горе. Ајде на сите крајот појдем. О, мај. Ово ќе биде долго копање, мако. Дипслетски цивот ќе водзе многу време. Ја многу се... Вчера, иначе, барав ми диаманти пред да енчантаме. Некои саат време и многу време ни требаше, за да шо имавме многу лоши... Со айрон копавме буквално, а копавме дипслет. И многу ги мразам новите блокови. Да, и само што појдов нагоре му викам на Стеф, А иначе најдовме кој купно некои 14 или 15 диаманти, така нешто. 14 мислам најдовме купно. Без форчун, зашо немаме форчун. И не се направи форчун, за жал. Ја. Пробав ми да енчантаме многу книги, ни тоа не ни даја форчун, така да unlike it. Омагат, гледат повеќе од 400 луѓе. Не, ставите лайк да стигнете од 400 лайкс. Како ви тера вашата сабота? Дали се срекнеш на конечно и викенд и конечно пак ќе одмориме малце? Некој пиша порано, брат ми, Путер го асоцирало на муабет, па... Путерот е поздрав од маргарино, тете ти муабет. Некој е порано го асоцирало Путерот на муабет некој. Тоа е некој инженер за храна ќе да е. Не, овие многу ќе ме нервират што ќе остануат вака на земја. Ама сакам некако бре по-сатисфајни да го копаме. Дај имаш... Што? Шавол да ми... Буквално последната ја трошам и ќе останеме без шавол. Ке направам две. Кај ќе направиш? Ке одиш? А, тука ќе преш. Стикс? А, имам ја стикс. Дај. Дрво имаш или... Thank you. Имам уште 64 стикс, ако не тоа системата се малце. Оке, найс. Нати шавол... Аха, бре, the man provides. What the fuck? Ајде, давај. Па еден ти дадов, или? Мислам дека сега ќе почне и нема да имаме појќа. What do you mean? Неам нов шавел. Not already used one. Е! Како се слушнат два пати. Ува позадине има анге. Истата е, да. Ама некако да се осветли? Не, ова е по-розлива. Да, ова е по-розлива, другата беше ли лава. Абе, кај постоја толку различни? Е, Дискорд... Дискорд провидес. Ако имам и нитро, шо јас немам шугар дадис за нитро, ќе имам и поубав бекграунд. Можам и тебе во бекграунд да теклам, глата твоја. Што сте бре вака покуци рако ја бре претопле бре? Чекай ова да го изјам. Не да тепаш ке! Не ќе да те тепам, сакав да ти турнам подолу, шо е по-лошо. Луѓе, ова ќе трае многу.
На левел во моментов сме 59, така треба да треба... Треба минус 59 да стигнеме, it's like 100. 100 layers! 100 овакви слоја на блокови. Ама толкав еден чанк. Шо е чанк? Чанк е во Майнкрафт такво за... Не знам кога ти кажа. Enchantni shovel. Мисла, не, веќе нема ни да не треба многу. Не е диамантски. Еј, знаеш шо? Ова не е лош. А оти не е диамантски, да, оти да не си го троши диамантски. Леко го брзо идам, види. Оба, ти I'm брзо so идиш, ама парно да го трошиш тој на Deep Slate-о, него тука. Ангел, ке многу си бре смарт, бре леле, бре, колку добра идеја. Of course. Ама Ангелке, може ли некако да го направиме по-сатисвање да е ова копањево? Како сакаш, како? Значи, пример, да почнеш вака, добро. И тераш само во една линија и да после да идеш на ке средината. И цело време вака, некако по-сатисвање ова гледа шо личи. Може, брат. Дали каснам, не само што почнавме. Сакам само диоритот прво да го соберам овде, пошто мислам дека е добар блок. Ма какво добар? Јас ќе го изфрлам од мене, ама е да. Иначе, луѓе за тие што не се во тек или не... Ангелке! Just ignore this part, please. Значи, ме болат очите колку лошо изгледа вака. Треба. Крши со TNT, ле, тоа ќе беше добра идеја. Ама не е тоа некако. Првите лејерс може. Луѓе, дали ме слушнавте што викам и само се вртам 2 секунди после тоа и гледаш Шопрај? Значи, гледаш Шопрај. Ама ќе соберам диорито и после одиме по како што треба. Го болеле очите, а бајде. Значи шта речи? Ако не се утекшо прајме или ако не сфативте до сега, не знам ни дали објасни воопшто добро до сега. Цел чанк е 16 на 16 блока. Го копаме од горе, од кај што ни за куќите, до доле, дур него допреме она што никогаш не ми текнува, како се вика, она што најдоле, што веќе не може да го копаме, да китнеме буквално рок батом. И после, ќе направиме некакви си скали, некои вртени скали, што пример ќе почнуваат од тука и ќе одат вака цело време надоле, за да имаме начин да идеме нагоре, надоле во оваа дупка цело време, и ќе украсиме добро, јас би сакал и цело ова што сега пример личи вака грдошарено, да го направиме со еден блок или два некако да има некаква си убава позадина, тоа ќе треба 3 години да го направиме, али... би сакал да се деси тоа, ќе очите ме болат, значи што правиш? I'm coming up. И некако ќе направиме от ова нека убава градба што ќе чуваме и ќе правиме нешто со неа. Така да, ќе биде нешто, ќе видиме зашто. Може би тука да го направиме тој стори што цело време го збориме, али дур се симнеме да доле ќе не заболи мозоко. Или може би да го направиме ако item sorter што одгоре би ги пуштале работите, а би одале доле или нешто такво. Има 1000 идеи, само ќе видиме што ќе правиме. Ајде да спиеме одма пред да не пане крипер, зашто многу ме здрав. Ајде крипери над глава, значи, само што го помислив јас тоа. Bedrock се вика. Bedrock се вика тоа? Зашто некако мојата глава не го памтам ко Bedrock? Зашто Bedrock е цела верзија на играта, а не знам. Вајде така се вика. Иначе, луѓе, утре искача ново видео, вајде, ако ме следите на Инстаграм, веќе знаете, утре искача ново видео на овој канал, главнио, со многу, многу специален гости. Oh my god, can't wait. Тоа на крајот долеше, да, тоа што не можеш да го купаш веќе. Доле значи... скелетон, слушам, подна спештера имаме. О, не. Копам иначе буквално дур можеме, која веќе не можеме надоле да копаме, тоа што престануваме, значи тоа друго китнеме. Луна емоджи. Шо сакав? Ако не идеме на таква огромна пештера, затоа што сега сега има огромни пештери, ако ни го скршат чанкот, ние ќе пополнуваме со наши блокови за да изгледа вака цело време. Нема ништо да дозволиме да ни го уништи ова. И со надежда како ќе паднеме доле, а Ангелке, ако се сеќаваш, ние тука некаде близко го најдовме Warden-от. А ако наидеме на Warden, дури идеме надоле, тоа ќе биде, значи не знам што ќе биде. Ништо ќе си умриме. Се надевам дека некој ќе можем, ама не, ако му ги искршиш блоковите, толку е. Не знам што ќе случи, али ете ќе биде интересно до крајот на стримот. Треба да го тепаме некојаш заедно. И јас
Валјат двајца го тепаме полесно од тоа да го тепаме сами, така да. И треба некој нареден стрим, знаеш што да правиме. Ама не сме спремни, ние уште сме многу почетници. Да, ама ние немаме ништо. Да одиме во пеколо и да собериме барем три такви глави, се извинувам на глави. И да направиме и ведер и да си умриме 20 пати од него. Ако мислиш дека Вордено е лош... Не, ја мислам дека Вордено те потежа кој тој. Викаш? Не знам, не сум тепала никогаш не ни други, така да... Но е, според вас, дали е потежок Видерот или Ворденот? Што според вас е потешко за тепање? Кој е потежок, бос? Мислам дека двата се потешки од Ендер Драгонот, буквално. Дека Ендер Драгонот е некада трето место. Да, Ендер Драгонот е чил, буквално влегваш ка Ендер Драгонот и you're just, I don't know. Ворденот, окей, сите викаат Ворденот. Некој вика Видерот, али повеќето викаат Ворденот, некој е потешок. Alright, не знам дали се сеќавате кои се гледал, ама јас имав еден стрим каде што го тепав Ворденот, каде што пробав, имав и стратегија и се, онака баш премен, ама некако не ми работеше добра стратегијата, јас ја го тепав со стратегијата да се залета во дупка што му имам направено и дали само еднаш падна во дупката. А се телепортнува и преку зидо или? Ма не знам што пре. Мислам, не се телепортнува преку дзидови, али може да тепа преку дзидови. Ако те мавне со тоа неговиот пауер, да, треба power, ти да бидиш джаве. На некој голем и... на некој повисоко место од него. И никад не влезе дупка. Дали ниту еднаш не влезе дупка? Да, не знам, ама знам дека фейлнав многу пати и умирав 1000 пати и изгубив и некои работи таму, ама да. От тоа што се реков, ја се откажувам, али ете сега со Ангелка може ќе го... ќе направиме стрим, кај што ќе го тепаме. Дале, овако го ќе биде. Значи, сега уште изгледа вака, за пола саат, кога ќе погледнеме нагоре, ќе биде нојаго. А нема да биде лошо да клаваш по некој турча кој имаш од страна вака по кешоите, кој ќе поминеш? Имам вкупно 26. Ако, по клавај по некој на средина на ова, на например, овде јас ќе кламаеве сега. Колку имаш ти турча? Имам турч, уште еден. Прекрасно. Yeah, I'm not gonna comment. Ти ми рече дека денес ќе најдеме кол, така да очекувам од тебе кол да ми најдеш денес. Ја, логица, голема е шансата кој ќе стигнемо наму доле да најдеме диаманти, а и се надевав дека вака друг купаме, ќе најдеме и на кол. Ќе ни помогне многу ако најдеме кол за торчови да ставаме, али ја. Ќе видиме што се не следува во нашава дупка. Дали ќе најдеме на диаманти, дали ќе најдеме на кол, дали ќе најдеме на айрон. Се, во моментов се ни е useful. Сега и добро се опремиме со многу работи, али пак... И тоа се благодарение на мојата гаража. Значи колку многу айрон даде. Голема шанса за лава. Ле, шо би правиле со лава? Кантата ја носам, ја носам. Лава слушам десно, носам ја с канта со вода. Ке мора да ја гасиме секоја лава што ќе најдеме нака скрос. Леле, некако во мојата глава не помислив никогаш на лава. А тоа ќе биде усварено нака најтешко. Вода. Добро, вода се затвора. Ами и лавата ќе ја најдеме. Ај ќе видиме. Стеф, мене ми кучија квалитетот ми е на автоматски. Тогаш намали го квалитетот на помалку ако ти е на автоматски. Да, не го клава автоматски. Окей, ќе послушаме Ангелка со полоши пиќекси, ќе окопаме ова лесново. Кога ќе стигнеме до дип следот, ќе копаме со диамантските пиќекси енчантнати. Ова дупка уште не можеме да оправиме ти што наврај. Оти, нема звук од Майнкрафт, не слушате звук? Ма, вчера ја намали музиката, не или на нула? На, намалив од друг вакво. От куда бе? Јас ја попуштив, ама дечки од време на време иди. Леле почна да врни. Ако нема ни гром овде. Абре какво? Окей, сега би требало да слушате поише. Знаеш дека може да те мани и да те спржи во Майнкрафт, така? Знам, ама се надевам дека нема тоа мене никој да ми се случи, а како баксо сум, мислам дека. Мастер волјум. Дали се е окей? Леле, требаше тоа да го додаиме Стефан Субајта Саунд. Знаеш колку ќе беше сатисфајн овие клик да прат? Е, да. The better one. Ајде друг пат. Ајде друг пат, нема да не ликнуваме да премногу. Кој тоа ветува? Не знае некој днината Баба Ванга. Луѓе, 9 лайка до 400. Ајде одим одма до 400. Да видиме 400.
I ako neko nema stavljeno subscribe, ne fala, koliko je fala? 36 samo. Za 134.200. Rip stream, nemojte. Nemojte. Zamokot? Ima zamok vordeno. What? Da be. Ti ne si ga istražil ljubav, ima ogromna i porta onakva, mnogo sike zgledali. Od toliko, ne stikaš, od toliko opasnost ne možeš ni da go istražiš mjesto da go razgledaš. Tan tan tan. Te pogodram Stefe, malo te sopre, nice. Ani like, ok. Napijte se vodo, konečno, Stefan. Konečno dojdovme do... E, ja ke se napijam Sprite. Sprite. Pijev sa bajle mnogo voda. Šo saka ve? Sega konečno sme signati na samo jedan level, tako da kopaj vakata, mol. За pouba da liči. Daj ve, mora. Kopaj ne... samo jedna linija, ne povek od jednaš. Ma... Tan, tan, go prekračajte pravilo to. Erve, cobblestone. Cobblestone, cobblestone, cobblestone. Това не се вика cobblestone. Cobblestone. Това се вика кол. Shut up. Това се вика кол. Заказвам работа, що не икам. Значи cobblestone, cobblestone. Не се вика така. Ама ме разбра битно шо кажвам, така? Шо сакам да кажам, разбра. Не пробе прашалници у главата, ако зашто се радва на cobblestone, два сати купаме cobblestone. Чекай се да попълнам овде. Не бе, не. Излезе некои okay, хирики. Окей, да ги имаме повеќе торчеви. Да, да. Тан, тан. О мај гад, 425 лайкс, летс го. Летс го, летс го. Абе, зашто твоето е лече малце така свети убаво, а моето не свети? А, јау. Ау, ти ти мене ме гледаш во моето лече? Па, некако во светов заеднички се си делиме и правиме сите да имаме еднакви работи. Некако моето елече не свети како твоето. Оти го енчантнам за да ми дай форчен и енчантав се што може. Значи ти кажа во 38 левел стигнав на 25-ти. Се енчантав што може. Не, естам јас. Зошто моето елече светело? Па, значи... Клип. Дали гост не беше мирен во видеото? Останува да дознаеме утре. Не знам за колку сат ќе се стигне, ама планот е да се објави видеото денски. Така да се надевам некаде веќе еден-два ќе е објавено. Ма ништо не е готово. Тан, тан, да, да, вау, значи, буквално ми боди очи. Ми смета дождовата, фак. Па да не се стемне, ке се стемне набрзо. Шо ти боди очи, бе, само ти боди очи нешто. Чекајте да ги избодиме тогаш. Еј, абе, овде кој фрлил коал? Шо е ова? Или? Линта, бе. Што? Ја сум фрлил. Тан, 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 тан. Дали гостинот има опашка? Да, гостинот има опашка. Ей, сакам некакво... некаква верзија на Guess Who да направиме некогаш. Гледам дека во Fortnite многу почнат да го прават. Ама, може би во са нешто друго. Не знам дали знаеш о Guess Who. Али сакам нешто такво да се напри. Мислам дека сега можеме да спиеме, таман дај да пристане да врне. Йоу! Бластер, фала ти на субскрајбот, добре дојде. Дали ја маймун пиша некој? Јас мислам лисица дека е. Тан, тан, тан. Лиси, лисица. Мармун. Дали имаш правилно еднаш? Такво неам. Ајде, ќе пак не купаме. Ја намерно ти ги ископав така. Кој? И е така што ти се на средина. Леле, дали ова од тебе беше клаено или стварно беше така? Дип следот? Да. Од мене беше зашто ти си направила една дупка така и јас ја покрив само за очите да ги... Гај! Айрон најдо. Найс. Еден айрон.
Едва ли чекам да доема нака под лабока, за да имаме шанси диаманти да најдеме. Mm-hmm. Луѓе, дали мислите дека ќе најдеме диаманти во дупкава, да или не? Јас викам да. Леле, видите веќе колку сме длабоко, а тек колку ќе бидеме. Еве, сега пример, нема музика од Майнкрафт, ама ќе... Значи, не гледај десно и ќе ти биде убоно очите. Не можам да не гледам. Пишувам под кафано, не гледај, значи да видам кај застане, да видам кај кајзирна. Значи, сите сме беливер за ќе најдеме, найс. Ма ќе најдеме сигурно, аха. Марко Стојановски, фалти на субскрајбот. Добре, дојде Марко. Пукни со TNT. Чек! Требаше горните дело, еман како се прави TNT, јас не знам. Ама така... Да, да, срокамо TNT! Дај ве доста клаваш, море. Паум, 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 паум. Ке најте диаманти. Здраво сте, здраво Роберт. Како си? Имате вуд за ледерс да се вратите? За шо? Интересно прашање, ама... За шо? За ледер да направиме, тоа ќе веќе паметно. Ама не, ние нема да правиме... Ама за шо ние ледер? Ке се качиме ко... Не знаеш кога ќе се качуваме ние? Ќе се качуваме на овој начин. Вака ќе се качуваме. И? И шо и? На шо ќе личи тоа, после пак ќе треба да го кршиме. Абе не, такви скалички ќе си направиме ние да имаме. Ама сега кога спомна ледер, ја никогаш не би текна ледер у глава, така да... Не беше кога правим ледер, тоа джабе. Оти джабе? Можеме отпосле да си направиме, така да се симнуваме многу по-брзо и по-јако. Со ледер. Со water bucket-от. Абе, за надоле е полесно, ама за нагоре... Одгоре вода, ама не бе. Или некој лифт да направиме кој на мојот свет. Анѓелке? Јас не знам тоа како се прави. Тан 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 таран. Зошто копара дупката од забава? Ја копаме за да, не знам, многу ми е satisfying да го направам ова еднаш, зашто имам гледано многу по TikTok, по свашта многу пати вакво, и сакам да направиме некоја сик градба, што откако ќе биде ова празно, да направиме нешто многу јако со место. Па, па, па. Кој се вие шарени коцки? Ова е копер. Ова е доста, се уште се рачуна за нов блок. Така да, ова е, како се викаше кај нас, бакар. Бакар. Не е ништо useful, не се прават никакви алатки со него, тука е само декоративен блок. Што најинтересно за него е што ако го ставиш, го ставаш прво да е портокалов кој ќе направиш како блок. И со тек на времето од сонцето се случува корозија и станува со тек на времето зелен. Ја. Па, па, па. Пу, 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 пу. Зашто се користат тие кој айрон што се шарените? О, тоа само што кажав. Кога FIFA Mobile? Значи ја не знам што е... Не... Ти не можеш на контролер ни на мобил. И ја не можам! Чекай да поидеме на TikTok, да видиме еден TikTok од пенали како се шутира. Па, ајде таму од 3 сати стрим, клипнал еден момент. Ма, и Ангелка да, не знам да играм. Само еден момент. Bro, I won you one time. Ще победи. Еднаш ще победи. Не знам што се случи тоа, некоја грешка у систем, од некоја дупка у матрикс, од некоја... Ајде, и те пуштам. To the moon, to the moon. Ангелке, баш ме послуша, како ти реков да копаме, исток така копаме. Еде бе работи таму. Може само комплейнинг. Техничка грешка беше тоа, ја. Кој пиша така, чекај тајм-аут да добијам? Марко Ангелос. Напри крипер фарма, ама имам крипер фарма на другиот свет.
Веќе имаме и многу главоболки ни донесе тој стрим. Не знам кој беше онака на тој стрим цел. Али... Знаете кај ќе направиме такво, Стеф? Градењето на тоа чудо беше баш нешто... Воент ќе направиме такво. Воент? Да. Што воент? Ќе цепаме ендермени. А ја тво тебе Infinity XP ето буквално. Ама ние дори да стигнеме до енд, ние во пекло немаме поидено, пошто сме... Ма бре, не го сакаме пеколот. Ама ќе поидем. Покажи што има да се направи, па сега не можам. Ама... Веќе сме доволно длабоко од дупкава. Сега сме на 48 левел. Ако не го се прашува, така да... За некој пола сат ќе бидеме на нулата, може би. Или за еден цел. Ја збелам на колку сме, на 45, 10 само, wait what, нема шанси, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Лија, колку блокови еден леер? Како да се израчуна тоа? 16, ако е секој вакво. 16 по 16, така ќе се израчуна, Стефан. Колку е 16 по 16, Лује? Не знаеме. Уште 6 блокс. А ути по 16, бе, надолу? Шо збореш? А, значи, вака, секоја страна има по 16. Поп, поп. 256! Нема шанси. What the f... Значи, ние на секој леер по 256 и така 100 пати. Да, затоа сме многу... Значи, ние ќе треба... Дали се тоа некој 250.000 блока или... 25.000 еден... блока? Валја 25.000 блока. Така ни Diamond Pickaxe нема ни поможе. Па нема да ни... Ни треба да најдеме некој айрон по пат и тоа е итно. Абе не, имаш уште валја айрон у тебе? Айрон имам уште 7... Имам бе. Колко имаш? Кел блок имам. 67. Найс. О, мај. Горан Зипевски, фал ти на субскрајбот. Го пропушти все, го гледам. Фала ти, добро дојде. Найс. Зато се кршеле овие айрону толку брзо. 250 е еден айрон пикекс. Буквално ништо. 250 е само еден слој. Значи само една линија до доле е еден айрон пикекс. Значи 100 айрон... What the hell? What? 100 айрон пикекс и ни треба. О мај, Стефан, стои то... Не ли речу, не нека сме двајца ние, така да... Ааа, ти да јако. Па да, нон-стоп се кршат. 65536 у еден чанк. Ама тоа не знам како го рачунат, не го рачунат до горе тоа скрос. До небото. До максимум, до максимум хајт. 300 айрон е по толку дечки, за жал немаме. Немам шавел појќе. Јам јас. Нема ни да правам пошто... Појам не иди твор пикекс. Ма ова е кршливо лесно и со рака. Да бе, сега ќе седам 5 секунди и со рака ќе кршам, а бе, ајде. Е, па не ги ни шавел да прави, не ги шни ово, шо да правим се. Е, еве уште каблстоун. Видеш убав каблстоун? Да, јас најдов. Да, да, еве го соберам. Е, вака диамантите да беја сите толку многу. Ле, преге татко ми влезе в соба, намирисам уште ми мириса собата на парфем. Чекај да прашаме кој парфем е тоа. Значи уште собата ми мириса си мириса. Чекај, инфлуенцер? Ајде да не спонзорира, знаеш кој. Кој бре? Знаеш кој вика. Што ако стрентат лава, ништо ќе ја гасиме со вода целата. А ако стрентиме онаква огромна пештера, ќе ја заградуваме вака, под содзидови. Стефан, шо ова ширење на хейт твоите фанови? Што бре? Стефан, подобар од Ангелка. Реал, тоа не е хейт, тоа е факт. Значи, тоа не е никаков хейт. Само факти. Круше, хелло. Хелло, круш.
Kako sme denanski krši? Kako stojiš na pikeksi? Ušte 3 iron i 2 enchanted diamond. Okay. Ajde spijeme. Da ne padne nekoj creeper od gore. Do koga live od... Znaš neka slušnav? Da, ja nešto slušam, a valjda se nekoj pešteri što negi dopirame se ušte. Nekako jaz live-ot si go zamisluva vo glava denes kada ke traje dokaj 5-6. Ali ke vidime kao ke odi šo kako ke pravime. Anjela ke si go baraš to borinče. Nikogaš ne doznav šo je to borinče, ali je takov sejingot. Inače nemam pojma što znači borinče. Топ сме видели како сте, ние сме одлично груши. Значи преги прашам некој кај кики мрзлифе се куби целиот пердуби е цел стан. Како бре се куби? И така се седи, па се митари ко кучињата, ама него му еднаш два пати годишно онака на next level. А. Скрот ги обновува предувите. И сега е малце мирен, како кукла е, стои да го љубиш, да го мазиш, да го пазиш се пре. Уште ще 35 лайкс. Луѓе, одиме на 500 лайкс. 500. А, стримаме колко 55 минути? Найс. Кога летна 55 минути, ало? Само што почна стримот. Да, буквално. Буквално сеја почна. На почеток сме. Аба види колко имаме ископано, бре. Секој пат кој ќе погледнеме нагоре, кој ќе видиме патот позади нас, ќе се подсетиме од колку далеко сме стигнале. И ќе имаме повеќе мотивација да продолжиме понатаму. Ќе те здуд. Сеова да беше... Very touching and motivational. Сеова да беше Andrew Tate, ова ќе беше quote на то. На слики со тигрови, со коли, на... ќе се ширеше видеото на TikTok 2.5 месеци. Ох, ќе престанам, ајде. Иде мют. И те мија. А, има причу, има причу. А, ти вчера шо го пиша твоја на стримот. Има причу. О мај гад. Ке се удам. Ангелка скржава, абе, зошто сум, абе, шо ме направи? Не, круше, ај нека помине така коментарот само. Чега шо? Нека пройде. Круше, значи зова се до... зова бан, зова тргање на модератор. Види го, бе, шо, пиши се, ке те скриншот на мина мајка ми, ке те пуштам, и ако некој ще запозна и нема рака да ти пуштам. Немај те, бре. Шо пиши, значи... Ира Лабан ќе добие. Значи, шо пиши? Види го. Врелна ќе го пикне. Ба, круше... Не, бре, круше, прво ноктињата ќе ти ги извам од телото. Ало! Ало! После иде... Ало, мај. Парт од бодито. Тој мојот папагал врелна. Абе, тебе цел море, круше. Ма нема ни да ти искувам така што се влакна. Што се пердуи. Абе, до сега и сигурно многу вакви што останали на земја имате исчезнато, зашо иначе ова ќе беше хаос сега да се гледа. You think that? Да, да, на секој 5 минути исчезнува. Што мислам дека за да исчезнува треба да не сме... Пред мој очи са едно исчезна. Тука имаше вакво. Е, па добро, тоа ше супер, да. Да се доближуваме до зомбињата. Ма... Аба, ајде, не можам, што ни можат бри зомбиња? Што треба да ги кршам, затова као од страна, по-убо ми е. Кој на средина? Тие што останат на средина. Ама ако цело време одиш на страна, цело време ќе бидеш на страна. Ле. 300 лайки. О мај гад, премногу смејање, ме болат и образите и плачам. Имат 5 минути диспон време и ги снимам после 5 минути, оке. Секогаш го заборавам, тој секогаш однака ми е сас. Дали стварам после 5 минути ще се знуват, али валја да. Тоест, кога е лоуд на чанко, тогаш се бројат 5 минути, така беше минатиот пат ми рекорте кога... На каков сервер играме, сигурно ще се знуват. Што му фали на серверот? Топе! Што му фали? Не бе. Значи, топе. Кики е машко или женско, се уште не знае ни самиот, а ни Ангелка, така да. Немаме одговор. Како бре машк, машк? Мажиште мужијак.
Ама како пишти мужно и жена да е не знам шо пре. Non-binary, шо сака нека е. Немојте. Јас сум modern family. Фала тоа што ме гифт на membership. А Tantrum 90. Фала уште еднаш за Tantrum. За големите 10 gifted. Е, уште нема стигнат до 500 likes. Ајде, уште 26. Ај, чекај, сега ќе лайкнам од другиот акаунт. Ти од главниот дали имаш лайкнат? Very big ambitions, my friend. Покажи го, мајка ми е ветеринар. Ете ти, имаме ветеринар во чет Анѓелки. Покажи го пилето и ќе знаеме одма што е. Ќе имаме gender reveal. Ќе правиме онакво, ќе купиме балони и плави и розеви. И што ќе каже ветеринарот, тие ќе ги пукнеме за да... Значи, видете, дечки. Ако е женско, тоа носето треба да му е кафеаво или подруга боја. Ако е машко, извинувам, треба дечки, да му е светло-плаво. На Кики му беше едно време светло-плаво, сега му нема боја. Му изгубе боја носот, така да пилето нема боја. И имена и друг ветеринар ме има прашано шо боја му е, и му сликам и му викам нема боја. Така да... Не знај шо е. Не. Ма, валја ништо не е. Грешиш. Цел година го чувам по главот мој и последна година да знаеме дека женско снесе јајце. Што бре, снесе јајце? Снесат јајце, да. А па твоја снесал ли некат? Никогаш, what the fuck do you mean? А си го парала ли? Of course not, Стефан. No. А бре, треба ли да има, да си има потомство, бре, Анѓелке, бре, ајде, бре, спарете го. Таман, така ќе да знаеме. А Луна ти ја имаш ако, спарено, море? Ако снесе јајце, па ја Луна знам што е. Ти, а за керка ти боли, а Луна утре ти е спарена. А бре, така ќе да знаеме, бре, Анѓелке, ако пушти јајце... Анѓелке! Шо преш? Леле, падна. Падна. Леле, падна. Леле, падна. Шо преш? Види го, види го. О мај гад, има тепат. Кај бе, дупката. Ко збораш многу. Криво зборам, криво зборам. Криво зборам. О мај гад. Како ова да го... Вака, окей. Okay. Ова ќе правим цело време. Вака нема да дозволиме да има... нешто од страна. Че, како да го направиме тоа таму? Ауч! Леле, од памет ми извади. Луѓе, замислите да беше по-голема дупка и да умрев. Треба шо ќе беше тоаш? Треба многу, тоа ќе умреше и толку. А ја па глуп под мене ли копав? Стефан, ова е само на овој стрим 221 пат некој ти викнал Стефан! Не, вкупно. Вкупно. Сурте, бабе. Чек. Скрши го костурот да не ве замара. Костурот. Ако моје во не е спарено туку, ако е женско, чест не си. Епа нема кике снесено, веќе 5-6 години, еве, нема снесено јајце, така. Па нема зашто не видел женско или партнер у животот. Дај бе... Да има видено... Па викаш нема снесено, а како да снесе? Па неќе му дојде така? Па бајда снесва, Стефан, кокошката не треба се пари за да снеси јајце. А шо треба да прави? Да квачи. Значи, јајцата шо ги јадиш не се спарени. Сакаш едукација или не икеш? Мојот мозок не мозокува во моментот. Корс. Значи, па тогаш треба некои посебни услови каде што он би можел тоа да го направи, не ќе го пушти само така. Значи, кокошката не си јајца шо се плодни и неплодни. Неплодните ние ги јадиме. Така и со пилињата валјда, женското не мора да е оплодено од некој за да пушти јајце, не знам. И тетка ми имала и машки и женски, никош не снесле јајца. Му треба и седло на пилињата, така. Па купи му едно седло, бре, да видиме дали ќе квачи или нема да квачи. Не, Стево, дај бе, ако... Па дај, бре, да видиме некако... Ај, дај ми мини Луна и ќе видиме за Кики, може да? Ако што кажа боли за твоето чедо. Јас моето чедо знам што боли е. Ма шо, ако знаеш кога не ја париш, и теја и треба партнер, нели? Ма, ајде. Ма, ајде ти. Ти треба бе пикекс или? Ми треба, како не ми треба. Последниот айрон го трошам моментов. Ти фрлам, земај си го. 4 ти фрли, фајд остатък. Каде?
Nemam pojke, ne znam. Čak je trebalo lotarija da si igrao. Vidi, vidi, vidi. Ok, zemam F1, zemam 2. Stefan. Ušte dva imaš. 3, 4. 4 mi daje? Da. Oh my god. Tan tan tararam. Čekaj, Anđelke, momentov te snema, ne te snema, okej. Okay. Ne bi to kas. Se nadam da kova brzo kje završimo, ti ne sam ništa jaden, od kje treba da jadam. Ej, jadam, Iron! Da mi je gajlja. Da, ja s obirom. Pa te i tebe te gledam. A nego prijavuč. Abe, treba spijem. Ako gledam prijavam, da me ti kje osobiriš i kje napraviš jedan pikak si javajde. Aj da spijeme. Uiii. Ne, ne, Anastasija, te čitam Anastasija. Što prvi se dupkata vrela, abre, kruše, pravime, ovaj ne dupka, ovaj cel čank. I, na kraj, znači, treba da hitne me... Ti bih kje te zatvorim me vone, ja. Kje te pušti me dolu. Ovo je jail. Por kruše, popolno. Ej, znači... kako biš ona, za životinčinje. Ropstvo za, protiv ropstvo za životinčinje. Protiv ropstvo za životinčinje. Ideme, kopame dor ne hitneme rock bottom. Auč! Abe daj be ovi ubiđi mora s tebo. Padna ti se ili šo padna? Ne me... Ama to ja go zagrljiv ili pak se... Pa topeve? Mora da se skrši to i da. Tope, i tope. I sad je pojdem ušte jedno podalu, pak je biti otvoreno. E dobro da jedno po jedno će go gradime. Samo neko pa je točno pod tebe, toko... Bidi spremna na opasnost. Da, da, da. Okay, ovdje je... 508 likes, let's go. Ovdje je safe. Se ušte da dobijeme 20 novi subs. Ušte samo 20 ne treba. Kruše, da imam piček sve molom. Kruše, gdje čuvame za koje stane ova deep slit. Zašto to posle idi kva... Stefan, mi da mi ne slušam. Me slušaš ti? Ja da. Me slušaš ti mene? Da, da, da. Ti da li me slušaš mene? Ti nisi robot mene. Valjda ne je do mojet net. Ja te slušam top. Jesi Discord, a? Ajde, okej. Okay. Angel of the game. Ja, skroz mi padne internet o mene. Ama te slušam i te gledam top. A u malce si zamatena, sve. Ništa ne te slušam. Pušti na stream, slušaj me. Ama ne možem ni stream da gledam. In-game ne mi samrdaš. Ama ti je go lepna. Šo pravim in-game? Ne si na serverot. Ma slušaš? Sega da. Šo pravim in-game? Lepna, lepna, ne si na serverot. Ne mi skonekna. Ja. A ved, Irona neka se sobira? Okej, ja ni to ne mi se sobiraše. Okej, let's go. Je, zašto? Ili veke mi je sobra nekada? O, ti da ne... Jaz go sobrav, jaz samo še vlegov go sobrav. A, dobro. Spušti slušalke da zbore se televizorat. Znači, to je legendaren klip. Sada se vratiš života? Da, robot mi beše. A bre, što ideš po mene? Pa ti si tvoj kraj! Eve i live i na telefon mi se pauzira. Progres check, eve progres check. Znači, ama ljudje gledaj koliko imame progres. Ovo će traje mnogo, ama i celo vrijeme imame ogromen progres. Koliko poveće Angelka prestane da skoka i kopa, će stignem ušte pod progres. 32.000 bloka. Će bide fun. Pa vidite, počnav me na pešteri da stignu, a me na 37 sme, ej jo. Blisko do nulat. Na koliko počnavme? 5-7 tiše? 5 je kusor, tako nešto. Brzi prsti. Što bre brzi prsti? Znači 20 na dolu, holy shit. Kiraš nego CSGO igra, imam jedan stream. Piši Stefan plays CSGO i kje ti iskoči. Pam, pam, pam. Wee, wee. Kojeg igraš Stumble, Stefan? Klikni F3, evo F3. Do 38 mislim. Stefan, koga Stumble ga je sva Angelka?
Абе, можеме заедно да играме, никогаш не сме играли. Of course. Мислам дека има начин. Има дуо или треба кастамс? Појава не. Мислам дека можеме у исто лоби да сме? Мислам дека постои начин. Ајде ќе дај бе. Можете кастам. Сакам овој дел да го направам. Зошто не го ископаш дијамантот што те замара цело време, what? Ха? Дијамант? Да не пропуштивме нешто што не треба да пропуштиме моментално. А? А, може мислен да зошто не го користам дијамантскиот пикекс. Не го користам дори не стигнам до deep slate-от. Да, deep slate. Тоа е многу потежок за копање, затоа ги користиме по лошите пикекси сега дури уште вакво лесно за копање. Ако се мислеше на тоа. Лена, мене efficiency тој што ми е со silk touch, така да знаеш што ќе биде паметно. Можеме и дијамантските блокови да ги ископаме како дијамантски. А, да си ги чуваме за да, тоа е смарт. Тоа е 300 IQ. Ма 500 IQ бре, кој 300 да стули. Уште ли ти седи на видеото кај што викаш о, бизнес ме. О. Ако е тоа тоа што е извичник о, ако напишеш извичник о, ти дава линк. Ако е тоа тоа, зашто неколку пати имало о, али ваѓа само тоа е клип, понако в посебен. Јас купам малце и со дијамантскиот енчантет, не знам, малце барам. Побрзо ми оди. Е, дај тема на разговор, ти заспав, Стефан. Тема на разговор? Економијата во... А сега, го погоди. Берзарк менеджера нека дојде да кажува. Тема на разговор, што ќе се руча денеска? Ја не знам. А, денеска имам јас пилешко со конфлекс од горе. Шиш. На healthy way. И синфи мед сос. На мој начин. Мартина, се надевам дека тоа не е вистина. Немајте. Чекай, шо? Не сме никој да јаде пълните пиперки и да ми каже дека јаде пълните пиперки. Значи, ако јадете пълните пиперки, само кјутете. И ја, ни слика, ни збор, ништо. Нема селско тапче. Дали селско тапче, грабче тапче? Светлана, денес дојде да шите на место ручек да направи тоа. А преќе те клипнувам, преќе прак. О, леле. Треба ли Бриона некој да прошетам? Кога би милена серија of all time? Breaking Bad и Better Call Saul. Ањелки, која е тебе number one серија? Една. Значи, ни да се мислиш ништо, само една, мора, ако мора... Единствено нешто, и за ендингот и за целиот стори ми е Dark, не знам. Но ми се венди са концептот на серијата и многу ме направи да размислувам. И шо верувам во се дека е connected in life, не знам, I really liked it. Добар одговор. Луѓе, која е вашата најмилена серија на сите времења? Еве, цаки вика Game of Thrones. Цреки роден, цаки. Цреки роден, цаки. Идам на торта после, да знаеш. Ке поминам со бензот да те соберам и ке купиме некоја торта од некоја сладкара. Teen Wolf. Знам дека немаш ти. Луцифер, ни Teen Wolf неам гана. Breaking Bad. Game of Thrones, трон. Clone Wars, што е Clone Wars? Сите турски серии. Еј! Кој намаше? Има една турска серија што без трошка сарказа мене ми беше топ. А тоа е Езел. Не знам дали ја знаете, али Езел, very good. Да не со на малото... Не е со малото, се еден тип е онако, со мафија со нешто. Ајде. Lazy Town. Stranger Things. Home Alone. Home Alone е серија. Малиот тага. A Quiet Place. Добро, Ангела. Имотот на дамата. Аман бе цаки, аман бе кажи. Фала, значи, фала да кажеш добро ден дено. Татковци. Видите се ги те пукна, ја. Тој што му е гледан Game of Thrones, може да другарува. По мене ми е гледан Game of Thrones, оди мен. На тој што му е Game of Thrones, омилена. Кога лиција да паѓаат?
Alirica. Ju na Netflix, nemam gledano Ju se ušte. Of. Znaš da kada zaborav? Koji piša Ju? Nema ovaj Ju što piša, mora da ima specific taste of series. Actually je predobra, ma ne, ne može da mi je bitni dark, pošto je skroz drug žanar, ma je predobra. Uf. Aj, može bi gojk iskoči skroz, jaz kaj gledam, zašto mrazom da čekam novi sezon. Nova sezona, sega na skoro dve čekam. Pa na 9 ti čekajš odata s mebe? Rano je, za dve nedelje. Селска тава не е гравче, тавче е туку месо свинско пржено со кроми доки, значи не кеме јас. Ама на здравје, круче. Не знам дали кажа дека тоа денес се прави или ти е умирал, т.е. давај ли денес јадеш. Јас ја гледав еднаш Ю. The Vampire Diaries. Squid Game. Е, Squid Game многу ме интересира шо ќе направат со втора сезона, однака премногу. Првата беше добра. И мислам дека они првично не си ни планирале втора, туку решија да прават втора, како видела шо напри серијата. И многу ми интересира дали ќе онака ќе направат лоша или ќе дали нешто ќе... Не може лоша да ја направат, ама ако знаеш што ќе смисла. Па не знам. Ама ако... Јас би сакал втора сезона пак да има игри. Некако пак да има Squid Game, пак да биде нешто да се задржи ко првата, некако форматот на првата, не знам. Би сакал да има некои нови такви игри и пак ќе збесне цел нет. Кај падна бре, Анѓелки? Морам овде да заградам, види какво е цело. Пак ќе треба да го кршиме, така да... Морам овде да искршам. Мене са. Тун, тун, тун. All of Us Are Dead, the best movie. Тоа не беше серија? Браво, Стеф, каква идеја? Омилен вкус од нудлите, зеленчук од 10 калецки, оооо. Вец. Иде, попи Playtime 3. Кога искача? Не искочено тоа, нели? Ајде да спиеме да не ни пане крипер. Зашто не копаре со Diamond Pickaxe? Затоа што го чуваме дорека ќе дојеме до најцрниот стоун. Тој многу потешко се копа и затоа го чуваме за тоа што ќе дојме да ни... Ќе си го извоја воклото. Ја не ми лошто. Заборам дека имам цеста и ќе пијам од овај. О мај гад. Пазете бре. Очите ќе си ги изварите на стрим. Ќе беше легендарен клип. Ај, Јолка си го извоја окото. Абре, немој. Ако ќе помогне крипер, ќе помогне да крши некој блок. Actually? Може треба да оставиме да паѓаат и да попаѓаат неки крипери. Ќе ни помогнат, стварно. Леле, врати ми шо направи. Да не го клипне некој за нека да го видам. Абре, кај си многу си длабоко? Ама, сакам ова да го заградам, оти ме нервира. Добр. Ау, ја цело време ќе прават. Нека прават, бре. Ете го интернет опак, hello. Ја те слушам и те гледам. Oh, I love it. Леле кабел. Кога ти е роден ден? Мене или со некого збориш? Мене ми е на 16 септември. Клипнув, клипнув. На кој си левел? Во моментов сме на 32. Бедрокот е на минус 50 и... 6, 7, 8... Не, минус 60 или минус 64? Добро бе, леле кабел, иднаш ќе го средите интернетот. Тешко, тешко. Пукна и тој пичак, го троша мањел ке последниот айрон пичак сега. Ма не е леле ком, леле кабел е. Леле кабел. Ко ги речат кабел, си е кабел. Кабел. Еднаш интернет немат. Како не мрза кога... Мене ми е многу сатисфајинг и ми е многу интересно. И плюс еде цело време си правим муабите со вас и меѓу себе и све и така да... Не е досадно. Ја многу сакам, мене ова ми е пресатисфајинг. И посебно кога ќе погледаш нагоре, значи глеј. Значи, кога ќе ми падне интернет од Стефан, пази ме од крипери. Ваши. Мара, одма ти пишува left the game, така да... Не си баш опасност. Окей, добро. Пам, пам, пам. Е, со дијамански копаш ти, а?
Не ме ги арам? Да, ме мрзи много. Па, имам айрон. Дай да доправим ето што имаме. На айрон? Еден, два айрони ти пърли. Говори, ама ша е СФП са ми ја крушам? Ова е Дискорд, така да не знам што се дешава со камерата. Многу куда кучи. А бре, кој дијамант е до мене, брелоги? Пам пам парам. Во моментот сме на левел 32. Ајде вода да се напиеш. Сега го видов трейлерот за Poppy Playtime. Да, го имам видено јас, ама никако да искачи. За The Forest 2 имаме трейлер. Добре. Огледав и на стрим тоа. Туку да бе ми текнува, има фракција на како. Толку готов Forest е веќе преди скачање. At this point мислам дека не постои начин да го одложат пак. Затоа што е многу близко. Ако го одложуваат, до сега има анонсмент дека го одложуваат. Така да мислам дека сме 100% сигурно дека 20 и некој февруари. Не веќе два пати. Не се до толку. До сега ќе ни каже ако ја преместува. Одно ќе ја стримаме, а? Па не знам дали ќе ја стримаме или ќе ја снимаме. Тоа што не знам, ама да. Ќе се игра одма. Може да се снима, оти стримујте, ќе траат по 20 сати, нема шанси. Паметно е да се крати. Ме намислам дека многу луѓе сакаат стримови, така да не знам. Ќе ви име. О. О. Мески сакам и да градиме куйки. Да, знам, очекував дека ќе сакаш. Не, оди ми очекува. Значи мора да имаме за солниште. Ке не дојди тоа чудовиштето големо кај ќе се криеме. Ние кецот која игравме. Да, ма ти кога идеш под чудовиштата, обично не ти се, не знам. Ај ќе видиме. Ќе видиме. Па, па, видеа на стримс. Може би да направим еден пол во community tab да решите дали видеа или стримови. Ќе се криете во дупка да сеаш таа копат. Та-та-та... Пикчо ги ти бутне. Ама тој за пукање е, не ни треба тој айронот. Old Time, Reyna и Viper. Па-па-па-па-па. О май гад, 2000 years later. Йо, уште 13 subs. До 134.300, така да кој нема стајано субскрајбник, стајано субскрајб. Како ќе излезете на крај, ќе се качуваме со блокови, имаме 1000 блокови. Дупка високо во Дофорестен, ле. Луѓе, очекувам премногу од двојката. Толку години верувам дека прават нешто, а според трейлерите, според геймплеј што има искочено до сега, личи дека сварно ќе е така, така да ќе биде многу јака игра. Што ќе ја памтиме, ќе се викаме, е, што игра беше. Под вас има пештера, да ја слушаме цело време, не мислам под нас, туку е до нас. Цело време ја градевме. До нас, ама ја заградив малку. Да, се радам дека нема да паднем у некоја друга. Докај ќе копате, копаме до доле, дур можеме да копаме. Дур не ни рече играта, веќе копање нема. Па-па, па-па-ра, па-па-ра. Денес имам пуно клипови. Дали ќе играш да порез со Анјела, јес. О, колко ќе биде интересно тоа. Едва и чекам, значи. Тико што се плашиш, не знам како да се игра играта со тебе. Што значи оваа дупка? Ништо не значи освен што е сати свеги за копање и на крај ќе ја направиме нешто да биде.
Ќе украсиме, ќе изградиме, можеби во некој друг стрим. Овие блоковите страна би ги ставил некој скроз друг блок, да е целото. И би ја уредили некако внатре. Тоа требаше штата да го правиме некако. Не, не. Леле пак, а и зборни? Зборно, зборно. Знаеш што би било полесно? Ако наместо да го копаме ова, само над него да ставиш друг слој на некој блок. Тоа само ќе треба да се соберат многу блокови. Анджелка, лев да гейм. Ископај дупката и мистер Бис ги ли даде 10.000 долари. Кај сега мистер Бис да ми даде челлендж? Зашто копам? Та. I love this. Дали ти ме слушаш воопшто? Не. Робот слушам. Не знам камерата дали воопшто ми престанва да работи. Работи цело време, туку малко е по-матна само. Не знам дали го слушна и тоа, ама. Се крши пичек со за 3. На 3 се скрши. Пи. О, сега те снима скроз. Сега да се гледа мојата сликичка, перфектно. No one else is here yet. Ајде, Анджелка. Што се дешава, значи, шо е со леле канал? Добар интернет. Значи, what the hell? Цел Дискорд ми е багнат сега. Еј, еве уште е кол. Да, го копав, знаеш колко има надолу? Копајте. Чекај да ти пуштам камера нема. Тан. Bad Wars играте. Да, никогаш не го пробав тоа. Треба да се игра некој пат. Јас го имам пробано со чечи. Човек, тоа е што е тоа, Fortnite. Се градиш со тоа креветите и... Тако да, нешто. Ме учеа. Моите индиски принцеви. Дали ќе им пукне последниот... Леле и пипел ќе ги направам по телефон, телекабел, жими се. Немајте. Мајде бе, не можат да провајднат интернет. Неам веќе... лопата. А ни треба. Саш да ми направиш едно? Пак јас нема, Анджелка. Рип. Рип. Леле, уште ако останам сам на стрим, GG's. Ние двајца не можеме да го скопаме, не па сам. Пап. Hello, се гледа. Hello. Се уште не. Слоадира. Чекай, може би треба поедам на екранот за да... Nope. Не, мене ми е лоудинг. Треба да спиеме, може да спиеме или не сингем? Си. Нигем сум. Ајде да спиеме да не... Тоест, нека пане. Тата слушам, ама Дискордо скроз зафркава. Не знам што се дешава. Уии. Ке не биде. Абе, крипер. Нема крипери, нема ги спречуваме со што спиеме. Тан. Не знам дали можете до Дискорд, али Валја не зашто ја цело време сум топ. Кеде до нетот? Hello. Дали се ме гледаат? Nope. Ќе видам. А, ете си. Што позадина стај се врати со нова позадина. Ню. Ај напре нова лопата. Абре, а што сум? Па гледај, немам веќе глеша има тука. На. Абре лопата. А, лопата. Лопата ни за мене немам. Па напреј. Абе, хајде. Дај ми стикс, немам стикс. На ти фул стак. На ти шавол еден, еве ми шавол и мене еден. Уи. Абе шо ми даваш, шо е ова?
Što ti dam? Ništa ne dam, baš ajdem još. Prvili smo što. To za mene? Ne. Šavol da te ide ne za tebe. Ne mi dade. Go forlif negde. Ete go tamo, ama potrgni se ti. Ete go. Ti je sad cel Discord mi je bagnat. Ova tuka, ova tuka, ova tuka. Oh. Tum, tum, tum. Na Forest 2 cel novčanikot ke plače. Треба два пати да ја купуваш играта. Јас мислам дека еднаш треба да ја се купи и после се игра. Таму 6 евра, X2, еден гифтед, еден... Дали знаме во што куги ќе, ама сигурно ќе е много. Кочи, што кочи? Дай, стрима малца кочеш, ама можно е до мене беше. Lapis lazuli. Во моментот сме на 25-ти левел. Па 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 пара. Епан, рок ботом нема денес да хитнеме. Ма ќе хитнеме како нема. Ма што пишуват? Сега ќе почнеме со демон, ќе одиме дупло побрзо. Имате што многу. Ма чеке, тој ние цело време со Айрон копаме, сега ќе почнеме со диамантските. Имаме воопшто уште Айрон во себе или немаме? Да бе. 32 Айрон. Ни со ова позадина не е розел лузада. Малце кај ракавот кода... Не бе, тоа свари свети од тастатурата или нешто свети. Ама ви кажав, си има изгубено бојата, тоа Светлана ќе криви мене, не ми ја. Ангелка копа, кој знае каде, види, види. Ма паднав, пак. Пази, овде големо пештерче. Ај! Уште не дадете диаманти, па на овој левел мислам дека не ни мод можна да најдеме. Сакам да ми маркниш. Што бре ти маркнам? Морам макра направам, сори. Па до кај оди оваја точка овде, пошто долу е големо пештерче. Омегад овде има айрон. Собери, собери. И тоа многу айрон, сега се ќе соберам. Добро, не се, знаеш шо имаме среќа? Пештериве не се коние, како се викат, беко каньон шо се? Шо течи вода они в големите... Можеш вода, можеш... Ништо, ајде, не се разбрасна. Знам дека не ме разбра, зато си кјутам. Големи они е, ништо се камења. Да, ма рачуне дека уште сме многу високо и уште нема почнато такви пештери да ни даѓаат. Значи, кај уште може да ни биде забавно? Оно. Берам така мисло. Сега на кој левел сме? Овде е заградено. Сега сме на Unable to open, што е ми, што стисна бре воопшто? F3, 24 левел. Last caves. Тек диамантот е ангелка. Мори, види ги шо пишат, јас сум била диамант. Два сати прашувам што е диамантот. Јас сум била диамант. Гледа нагоре. О мај гад! Колку ја мотитам, тука беше пештерата преска. Йоу. Йоу, колкава пештериште. Ако го ископаш, ќе ти го даде лече да што светка. Може да пробаме да го ископаме. Клип. Уште ли копа? Дай хе, уште колку ќе копаме. Дали видиш што направила тука, видиш што направила. Ајде, ќе ти падна нетот или што преште? Ми пиша некој. Немај те пре. Менаджери, футболери.
Deci, ako neko nema stajan subscribe, se ušte na ovaj kanal. Neka staje subscribe, ako mu se subscriptions public se pojavi na ekrani, chat od Kevi se otključi deka ne može da pišuvate v chat ako nemate stajan subscribe. I falo što wow. Samo 12... Abe, jaz prijeska rekom 134.200, pamtam deka toga go rekom, znači to se 300, a ne 200. Цело време за тоа те зборував, ама ти не ги читаш коментарите. Ја цело време читав диамант, диамант, диамант. Анкел, и бебко што е. Не бе, не. Ајде, ќе нема веќе пичек си. Да копам со дајмот. Ајде бе, леле бе, и не можам овој човек. Жими се, само седа да му правиш. Леле, леле, што има таму. На, ти уште еден, айро, на, ајде, на. Уште еден? Некако потрошен ми гледа. Кој потрошен море нофе? Не бе, не бе, да бе ништо. Јас ја зема мањелка за футбол ако сака. Еј, веќе не викна преск. Играме на 4 февруари футбол. Круша. Важи бе, Круша? Мањелка гледа само кошарка. Убај батиња, точно така. Па ти гледаш кошарка или гледаш батиња? Не бе, не. Оке, судам. Сега види, ја сакам NBA и деца да имам, 18. Така да... You know. We need taller guys. Шо сакаш ти имаш? NBA kids! You know, кошарка, NBA. 90 секунди со NBA македонскиот играч за 10-20 години, you know. Не ме разбираш што сакам да кажам? Разбрав, разбрав, само ми смалте сум шок. Одамна разбрав. Ама, си... Не, бе, не. Пам, па, оти нема некој музич од Майнкрафт барем. Почнува и го снимва. Зашто цело време онака не стои музиката? Зашто нема опција? Еј, видиш што можам? Горе? Анке и Стефан Плейс. Луѓе, не постои опција во Майнкрафт цело време да тече музика? Амбиција. Да, тоа е амбиција за која денес прв пат ознав. Амбиција, што правите? Копаме, гледа колку копаме. Таму бевме. Life ambition. Да имам деца што ќе играат во NBA. Или само да имаат 2 метри. Треба да играат во NBA или само бидат високи? Ма, што сакат не га прат, ама парно да не се вејснува потенцијалот да се високи, да бидат парем играчи. А ако си висок, значи мора си кошаркар. Па, иначе потенцијалот е... Што сакат не га бидат? Вејснува. О, мај гад. Пам пам парарам. Ей, се спие. А, пиев кафе денес, пиев. Јас не имам пиено. Не се спием. Никако да си купам онакво... машинче за кафе. Не, ќе купуваш едно време, ама не ти инфлуенснав. Ништо не ти инфлуенснав. Не сум инфлуенсер. Ништо. Тоа е, се пробав во тие води да влезам. Ништо джабе. Анјелка со стереотипските муавети. Ете го, Круша се јави. На вистина се јави. Сам долго год. Ајде да спиеме да не падне крипер. Ма нека падни, не ли беше убото? Амин. Ајде спи. Ама зошто? Ајде, кјошки. Ми застаде. Ајде, чао, Петровски. Сега дури сваќам за кој Трговски си зборал, го видов пред некој време кај што се гради. Јас претходно не знаев појма, немав дека таму постои нешто такво. Битола! Кој ни зборал, да бе. Најголемиот Трговски од целата земја. Шиш, ќе одиме во Битола на шопинг. Of course!
course, of course, and it's gonna be cheaper. Ке дай шпичек си ли да копам со диаманти? Што преш, бре? Јака е многу бизи. Бизи вомен. Види, види. Шо преш, море? Не, не, не. Ođe. Koliko javor će bide golema, Jimmy, na, na. Javor golema ili ne golema? Stvarno, čekaj, koji piši. Ma javor je svega Vajkiki. Koji piši takav Jimmy Nishu? Krušat kaže, znači. Znači, krušat, to nema drug. Koji piši Jimmy, Nana, Jimmy? Abe, ajde, ono. Šo sakaš bez teba? Lele, samo paraš nešto, e, more, hej. Pa moj Irono. Javor ti sami od... Ne, ne, ajde, napraj, napraj, ajde. A was ready to fight. Nati jedan iron pickaxe, nati dva iron pickaxe i nati tri iron pickaxe. Hvala ti, mnogo si jedan the generous. Ti mnogo si, Stefan, da... E, ti go sobra fova. Če da zjema? Stefan, mi se jale, aj pušti ništo od Skopje podostava. Nudli. Ej, imam nudli ušte na paketče, znaš? Ne, pa što si ne prič. Za 3 minuti gotovo. Svetleto mnogo gibendisa, ama bez tije začinite mnogo, pošto taj ne obožava mnogo začini, ama gibendisa. Pa si, koji si ima radličan kod spraje. Ti ga napravi sa gulaš. Šiš. Svetleto approves. Yes. Pa, pa. Радимо на Стефа честот, ма неа мен и честни ништо сега тука, гледайте колко сме. Гледайте кај сме во земја. Што да му крадам пуќе, видете го какво е, не му свети ништо на него. Никад нема престана да кашлам, нели? Ей, уште айрон има тука. Ајде ти, зимај. И така ти го собираш. Тан-тан. Како ќе излезете со скали? Ќе направиме скали. Ја ме премногу блокој. Нагоре ќе одиме само ако максимум 200, нема ни 200 да одиме така да. Ја ме повеќе доволно блокој. Косте со куси рака и не. А јас по најзимско, обично јас сум по куси, а се сум во најзимско. Ајде собери го Айрон пред да се диспоне. Лелеј овој човек жими се. Па, па, ако ме тера целна работа камера да се купам, нема да морам појќе со салтеп да го лепам телефон. Леле, тоа е значи гениално, значи. Оваја, мојата камера круши убаја, ама до сега има некој така чудни работи кои ќе се дисконекни, само треба да исклучиш од USB и да уклучиш. Тоа малце ме нервира, ама мислам дека оверхитнува некојаш, кој имам долги стримој, тоа се дешава. Ама добро е. Ти треба и добро светло за неја, сега ring light треба да си најдам или да му го крадам на Стефан од студија. Еј, така сакам да го сменам. Варно? А шо ќе купваш? По големо или? Soft light некој боле. Аааа, некој елгато на... Мислам дека не знам, може и не ми треба, зашто сега направив нова... нов изум што свети од дзид, а од блесокот сепак ме осветлува предобро, така да. Епа тоа, епа тоа. Не сум веќе испржен. Вртиш тоа на кај дзидот, оти мојето на кај дзидот осветено. Не, по-скрос од дзид гледа. Епа мојето и мојето од дзидот гледа, ама сакам ринглајти за тикток си, јонова, и во набија тикток гра. Се шалам, Уби го Стеф, а не, ој така плачи, дечки, не можам после кој ќе го слуша. Не, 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 не вреди да се убива Стеф сега. Не вреди таква камера да се. Некош кој ќе е поинтересно. Па не мораш таква бе, било каква некоја друга, што знам. Поефтинка. Ма телефоно, залепи го. Врши работ. Салоте. Круше, за тоа требаше ти YouTube видео да снимиш, Jimmy се. Онаков туториал. How to. 5 minute crafts. Кој Q&A утре?
Gledaj koliko mnogo prašanja imaš, ej. Ja bih u šok. Tuk ima ušte mnogo eron. Rada onda kad je odgovorim moj te prašanja. Ti ne imaš ni videno. Trebaš se troll prašanja ti puštao maj reko. Stavim 100 denar kamer ili 50 denar solutip? What the fuck 50 denar solutip? Mnogo, mnogo jednostaven izbor. Ukrivićate li za beta da ne? 50 denar solutip. Nemojte beti vaka da smo nulade. Srce to me boli. Čekaj, ti no disturb, be, mnogo me disturbnuvat na telefon. Ma mnogo ste vi bre busy devojka. Rekao me na Jerry futbaleri. Lija, možemo li dodime na kaj 600 likes? Koji nema stanu like, nego stavi like. E, bez stavljaki ti malo like. 41. Ajde, Anjelke, hvala ti. Nemar na super. Čekaj, probam te slike do telefon da nemam jaja. Staje u PC setups na Discord. Actual. Kje ti ja pinnam? Actual. Koji level si? Na level 17. Mnogo blisko do nulata. Znači, vtorija del od kopanjata će biti mnogo pointeresan zato što je mnogo pointeresno podole. Kje može da najdeme dijamanti. Ке може okay, да налетаме да на многу... Мислав дека лава има буквално под мене, се уплашив. Па валя ке ти бојави на она или го немаш уклучено? Е, го имам, ама се слушна плуп. Буквално така се слуша плуп. Мој iPhone, мој iPhone 5. Оу, три го прочитав та. Еј, вода, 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 пи, вода, вода. Вода, вода, вода. Ама сите спамат сте вода, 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 а вие пиете ли вода што читате вода? Тоа не е само Стефан за мене. Стефан не ме слуша, бре, Стефан пие газирани сокови што не треба да ги пие. Немојте, бре. Ја Сабајле испи премногу вода со филмот. Сабајле во два? Се мрднув. Ма кој бре два? Шо филм гледаше? Тар. Со Кейт Бланшет. Бланшет. Шо е тоа, бре, што зборуват? Кој се ти овиќе? Ма, диригентка е опасна. А, диригентката, аха, аха. И тебе не са? Не знам, треба... Не стигнав да размислам, не знам уште ништо оце на кем оставам и треба нака да седна малце. Ти го немаш ни догледано, се имаш брзано. Ма бре, го догледам, зато и каснев. Треба малце си ги собера мислите, да видам шо мислам. Па, па, па. Дај бе, Стефан, работи по-бе. Абе, зашто беше тука? Шо правеше тука до сега? Луги ми збозал! Значи, шо правеше тука до сега? Зашто има вакава дупкиште? Види ги, па види колка ви има. Ма, ајде бе. Ма ти ајде, онамо. Пази, значи. Ти ми копаш дупка, непријател. Ма, гледај кај одиш, море. Кој на друг дупка му копа, сам во неа паѓа. Мај, добра. Абе ти дал, Господ, очи, море, гледај, отвори ги. Немам. Веде, падна плуп. Плескајца ќе се направи долу. Немајте. To bi Tolsko to go kažem, ne pleskajci go pleskajca. Ne isto je. Znači vi je isto brzo se kopa, cite vi je tri različni blok. Da, it's good. Ušte koliko iron imaš u tebe? Lelej, čovjek oprašao. A bre, samo oprašao, onak ga si znam. 23 imam i ja ga koristam moj od diamond pickaxe. Imaš 23 ingots? Ili onakvi... Oh, cel blok imam iron, what the hell? Треба да направам фурненс. Да, чекај, ама ќе да направам фурненс. Ај ќе оставиме еден блок овде на средин или не? Не бе, негде подоле, за да и после ни стои. Ебе овде ќе го оставам. Ебе овде кај шо е на ископано ќе направам. Старајте на се прајсо. Ја гледав Хари Потер, леј, ги неам гледано некои 3 години или 2. Онака, сакам од време на време да ги гледам сите пак. Така да треба. Ама сега е сезона на Оскарите, така да не очи. Ке направам две фурненсес.
Два фърненсес. За ке шо ке айронът ке топиш? Да, ще четири имам, ке го изтопам цел. Тоест не цел. Да нимаш ли некои шо не ти се собрали, щом се 64? Не, не, имам и плюс още еден блок. Още... Спи. А няма ке трябва да спи. Абе, чекай бе, трябва да правим нещо. Абе, ще почекаме да не падне нещо интересно. Айде ке почекаме, шо ни може се гледа, да не е тъмница. Айде да видим дали Сор нечак и ни дойде. Сакаше пикекс нещо да ти направим или не? На последният го користам айрон, мислам нека. Па дойди ке фърлам овде. Еден, два, три, четири ти фърли. И аз си направи за мене неколко. На коя висина си? Еве ке що е ангелка доле. Той е много още поише. 11-ти блок. Е, порано диаманти на минус 11, кога си купал. Е, порано шубай време ня бе, ама сега. Леле, си ми остай оте. 4. Окей. Ей. Той ли го фърлив и още плюс 4, окей. Що е позадината мака? Хакер бой, хакер гърл. Уи-уи. Хакер с ден се вика. Let's go, let's go. Защо купаде? Да, после сакаме да направим нещо от това, да го... Още не знаеме що, ама ке... Сакаме да направим някой интересен систем на качуване и симнуване и може би item sorter или... Наместо да го правим тоа, шо го заборевме storage room-о да е вакво, може ова да не биде, защо не? Малце далечко е от куките, ама може не да. Не иш далечко. Одма е до куките. И ке направиме некои систем да бързо се качуваме и бързо се симнуваме. Може, може. Ето ви инженер. Yes. Шо не се запишеш на некои технически факултет, да става? Ке те биде. Направите да биде на спратови. На спратови? Може. Един спрат да видат дърва, другия спрат да видат само cobblestone. Ай ке видиме. Ке размисли лифтой. Има. Дали ти се сдосади? Не, не ми се сдосади, дека съм цял време е муави време. И ми е сатисфайн много. Бам, до кога трябва стримът, не знаеме. Аз се надева в нещо на КП-чес, дека ке завършим, али ке видиме. Мислам дека можем да завършим на КП-чес. Мислам дека е възможно да докопаме до това. Сега сме на 13. Колко време стримаме веке? 2 сати? Сати, е по-уща 2 сати. Е по-уща 2 сати. Али рачунай дека първите 15 или 20 минути от стримът не почнахме. Що правевме? Па чекаме сервера се пушти. Ей, кога дупка е това? Ей, йо, I'm going in. Само е, почнува онаква дип. Потенци... Да, ама слегов за потенциални диаманти да видам дали има. Йоооо, ети айрон гледам, собери го той. Окей, okay, овде нема ништа. Деам! Лъге, почнува интересно damn, да набързо. Деам, бой. Почнува leo, набързо интересно, да гледа нагоре. Летна два сади, баш летна. Леле, овде лешуе, ова пеш търче, мори. О, де е голема пещера, Стефан, не одам на вамо. Тън-тън. Ви се олесни работата. Ей, екшели ни се олесни, защото той е веке дупка, що ке... Да, ни се совпадяват. Да, бе! Дупката да под нас е в самия дел. Аз хайпойдов. А знаеш дека си изгубив негда? Епа, немайте. Аз съм координати 1085-540. Не, идам. Ей, ова сварно ги ни скрати неколко... Епа, луѓе, тоа ќе ни помогне много да завршиме по-бързо, бре. Замисли уште некоја доле да не чека исто ваква дупка. Па има, има долу. Така да, найс. Играта соработува со нас. Стефан, лелека, шо е ова? Ајде, враќај се. Треба многу да пазиме. Не, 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 дојди да видиш што се деша овде. Некем, некем, некем. What the hell, бро? Сакам изненадување да ни е. Види долу колко е големо. Дойди, дойди, айде. О, мама, this is gonna be very big. Оди, види, ова е преголемо. Дале, крича, знаеш дека не можам ке видам от телефон.
Чекай се, да знам што да заградам. Овде да го заградам, така? Туториал на YouTube soon. Де да оди? Камерата на круш. Докай треба. Значи, телефонот залепен со селотейп. Нема от појако. От 50 денари. О, мај гад. Е, до се имаме музика, запак нема. Што? Кажи ми докај треба ова да го ископам. Загради го тоа што ни е. Да, е, па затоа сакам да знам докај треба да ископам навам. Еве. До тука? Да, овој блок е последниот наш. Океј, океј. Е, сега и навам ќе треба. Епа, не не паѓава крипер. Може би дека сме толку блокови надоле, крипер не не ни гледа за да дојде. Тоа го слушнав. Скелетон. Три скелетон или еден? Нешто ти кажав да беше family, да не беше family friend. Свеста ми ја зеде. Јубре е една. Глеле, се стреси вжи ми се, абе... Дечки, кога некој спама, не му повторувајте цело време, не спамај, не спамај, не спамај. Затоа постојат модератори, затоа постојам јас. Многу е полошо да пишуваш ко овој спама, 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 не спаме, не спаме, не спаме. Затоа има модератори, затоа да сме јас тука, така да. All good. Inspiring. Just ignore. А колку ги плаќаш модератори да рече за да ти работат? Едно BMW X6. А круше од мене, ауди бараше, море круше, ти ауди од мене бараш, с тебо давал BMW и не му бараш, он не бе не. Ей, а бовде ќе скршам нешто што не треба, бе не бе, Стефан бе ништо не поможем. Ајде, ќе дали може на ист левел да копаме? Ма не, а не може би, цело време ме прашваш, ајде, бегај она му, сите дупки ги закрпив за тима. Ама ти копај кој ги дојме до дупката, тоа ќе ја закрпиме. Абе, ајде, нам. Ќе закопаме. Треба да се закопа пред време. Затоа сум тука шо вредов. Луѓе, глед... веќе нема да гледаме нагоре. Што е бе тоа? Кога лета нешто, гледате луѓе тука? Еј, има горе нешто. Да, да, кога нешто лета. Ма не гледа, не посматра некој... Виѓа, дали гледате, бе, шо е тоа? Или е баг, или е некој... Да, бе, звезди се ти изгледа, личе кога лета. Звезди се на небото. Не, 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 ама нешто не онакваше. Ма, звезди се. Не дзиркаше нешто одгоре. Кој не дзирка, кој не посматра? 5G дрон. Кој е ставот е голем наш? Не Па ако не спиеме, ќе ни дојдат онако. Е, ти спојте Юго, примам рече. Најака си, фала Трикси... Настасија. Тишина. Шо? Чичко Стефан. Чиче Стево е тој. А, бре. Че ги му велите, Чичко Стефан е младешко име. Стево се вика, ако ќе е полстар така. Антила! Дојдеј! Со Силк Тачо. What the fuck? Let's go! Let's go! Силк Тачо ги скопреш? Да. Let's go! Три ли се? Четири? What the fuck? Шиш, ова е по... Ова е поголем блок од тоа што вчера цел ден најдовме, значи. Ја. Damn. Кога имаме форчин, ќе биде супер. Ете, преска 95% од четот викав дека ќе најдеме друг копаме, така да... Јас викам дека ќе најдеме уште два пати дијаманти. Чекај, шо? Шо? 1300... Од 1561 durability на 1301 durability ми се намали пикексо, а јас го немав допрено. What do you mean? Па немаш unbreaking, бранјелки. Ако немам unbreaking? А и круша експерт или кој да и нека каже нешто што се дешава, what the hell is going on? Тан, тан. Уште три пати. Лед сега. Ева шанси со Силк Тач до сега да мавав, не. Ма си мавала? Не, не. Аман бе си спокршив бе. Ма гледај море ти кажа, фочи дај. Ма ти напред тука дупгиште. Па сега мора да се направи. За да се закрпи. Имаме пештери пун на спази, кај одиш? Добро, добро. Гледај, нека ти се уклучи шестото чуло.
Тебе ни првите. Па преѓе го искористи и рече дека ќе покопа со Даймонд. Да, и цел време копа со Даймонд. Ама јас копам со Unbreaking. Ама Silk Touch и Efficiency 3 не ми беше допрен и од 1500-1300 што скрши. Па си го погрешила, си копала ма, несвесно со него. Ма да не ми зема, чека, јас морам да видам нешто. 1301 реков, така? А бре, несвесно си копала со него само. Нема шанси. Јас не верувам во тие теории на заговор. Чекај, докај сме овде, докај требаше да копаме овде. Е, кај ќе се горе, види. Ова наше е, да. Е, па еве ископав вака. Сакам да го затворам скрос, окей, значи овој дел треба се затвори. О, Jesus, Lord, this. Стеф, Господ ти дал две очи скористи. А, ќе пробам. Дури да не гледаш Сонив доволно, ти дал наочари го. Шиш. Гледаш, значи с всякакви солушенци имаш, само ти не ги користиш. Абре, аман те! Вие тука дупки правите само. Саботажинг ме тим. Да. Он курпал се. Види, луѓе, на ислевел копаме со Анѓелка. Она е... 8 левели по... Абре, аман! Ама крпам дупки, брз тево, што да правам кој имам... Ма крпиш, ама овие кои треба да ги скопа? На кој левел сме сега? Тоа си го работиш од преге тоа. Еј, многу сме велички до нулата. Таму дупката веќе сме на нулата. И најдол сме на 11 дијаманти. Ги само на ти преге што рече дека на 11 би биле дијаманти. Ма бре, работи универзума, бре. Се е поврзано. Озбилна е пинова слигар. Чек, тоа е најдобар PC сетап што сме го добиле до сега. Дали тоа е единствен пин или има и нешто друго пинт? Чека, и тоа беше во PC сетап, така? Леле, круче, не може. Иначе, да, тоа е единствен пинт. Како може да не пинам? Дек. Кога почна да работиш, бе, круче, не се пофали, ајде се пофали се. Или пиши во приватна трача. Йо, види се разденило. Стефан, ти повеќе копаш од Анѓелка. Да, бан, да можам, ќе те пиновам. Бан! Ќе те пиновам да можам. Бан, не, right now, банет, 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 банет. Да. Реалник почнуваме, па, ајде. Со среќа. О мај гад. Ми умре веќе палец, не, показалец. Ги поголи. Са валце. И што се вика показалец, дека со него покажуваш? Да. Ти. Опа, пак со цепката. Немојте со тоа цепката да тргнете. Ама со неја ки изкурам сенат. Ама метална сенат, или каква, или пластика, шо е? Пластика е reusable. А, бре, наместо да ги... We are saving the наместо turtles, да what do you mean? Па не ги чуваш turtles за пластика. Стефан, ти треба хартиена. Ја како reusable. Така ја миеш со сјај, има и онакво четче, иди со неја. Ај, добро. Ти, јас што си ги користам јас. Кој ќе дојди гостин, ги фрлам, of course, не можам на гостин и за дома да му ги дам. Не, бе, не. Можеш со палецо да копаш. Еве, сега моментално ископа. Вау. Paper straw, ти од paper straw да пиеш. И јас сум многу против тоа, значи секаде сите ми даваат paper straw, значи буквално сите. Веќе мислам дека нема место што дава. Мислам, значи ми се одгадва тоа што сакам да го пием со paper straw. Ја, ич не е практично, човек. Сакам да кажува рециклирање, не рециклирање. Барем во Македонија имаме немаме turtles за сејвнување. Наши отпад не излегва од Македонија. Не знам таму шо прат во Америките. Тие нивни трендови, се жими се? Ма све е нивно. Па, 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 па. До кај сме, бе? До нигде ви... Луѓе, 15 лайк до 600. Ајде да сигнеме одма до 600, а? Ајде одма. Ја мислам дека можеме. Сигурно на стримот има 15 луѓе што немаат стајано лайк на стримот. Кики, мани лайк. Кики, откај мама, мани лайк. Замисли не гледала цело време. Светле? Светле шет, а не се секирајте за неја. Ма ви кажа, бре, 4 сата нема ручек на тајна. А треба и да направам, ајде.
La shopping sale de bazan. Ne. Jo, eto je 608, bre, idemo, bre. Znaj. Angelo, kupaj mrzoma kako... Ej, Pelister mi na me nareče mrzoma, bre, ne mesto da me pa mrzo si, bre, Angelo, kaj da kupajte. Znam, kje padniš u nekoj dupiš, onikiš, da padniš? Dobro, dobro! Nema me tupi jadenje za tepanje. Zap, za zap. Ma, speak for yourself. Brat za brat. Ja si imam kompi... Stefan, Stefan, Stefan! Sagaš kompiri! Sakam! Čekaj, gdje se soberam? Abe, ne se zbirat! Eto ga. I koliko kompir mi daje. A, wow! Sagaš kompiri, wow. Da, su TNT moževme, ama početnite. Ma, vaka je pointeresno. Najdavme dijamant. Vaka, vistinska, vistinski od pot. To je bro, dupka toga. Tum, tum. Et. Gledaš, ja vide se ga. Tek na deka ima nešto. Da je Deep Slate, o Stefan, kje te ostam sam, kje ti ričam da ka mi padne internet or something. Hej! Ljudje, ako padne pak internet, znajte što je. Znači, me boli... Namerno. Me boli dušata koji kje vidam ovoj Deep Slate, on ne može. Ami, mene me boli, ali to je. Ja su dijamantski društeni, ja posam tam grupu. Ma i ja se ga go štedam malce. O to mi tek nade ka imam ušte toliko koliko še kopav me nadol da kopave. A ba ide nadol kje kupam, ja Stefan kje go slušam. Vama u dva kada bilo ona kada... Abre, Anj... Oti da ne kopaš na istoto, oti da si pod mene 10 bloka. Vi, kopaj tuka. E, na ova, a jedan. O, kobals. Kako baš ovo kol najde. Ušte ga vidim kablestone. Da ga mi duješ, da. Mapata od Kanter mi pali. Što bre mapa, ima takva. De kobalstone, daj cijelo je su stone. Je, you know. Sheesh. Je, you know it, you know it. Ne poslaš na Beetle Chunka, ova ne poslaš. Ko je zbor, ove, takan lele si ti kada baniram. Živi se, ide van. Za vse je bitno koji go kažu o to. Ide van. Kaži go Kiki Sejak, sakav da vidim, dodam šopra i kutro do pilja go staja samo. Et, et. Pa kje mosti da kopam sam. Pa se kršineš. Uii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 i
Kako ti odgovara Diamond, ne možem da ti napravim. Je baraš? Nema da. Lele, pokupiš škola, se kupa sa to. Šta imaš je ti na tvoja dan? Breakable i show i efficiency, taka? Unbreaking efficiency 3-2 to. Wow, you crazy girl. Lele, kako je pobrzo, čovjek. Yeah. Duri deep slate od te pobrzo od obično što kopav da se ja s iron. A ja s iron, znaš šta koliko imam, ušte 3, kje gi dovršam, nifi. Kupam so. Da mi gi mene ako nekeš. Sakam, sakam. Ama ti treba? Možem da ti napravim, imam mnogo iron. Pa, ajme posle ako Eptenis da, nema. Da, iskopaj go, deep slate-o. A koliko blokovi možem sva da kopam? 1500. 1500 se malce. Ama imaš i unbreaking, tako da mislim da pojke od 1500. Što znači unbreaking? Tako nema, neko nema da mi broji, cijelo vreme broji. Pa da, pa se ne znam. Pom, ili? Ušte durability ne mi se menu, abe luge? Što znači unbreaking? Kako raboti? Unbreaking. Koji kje si unbreaking, ti ne može niko da te skrši. You know what I mean? Ti ga ostavam deep slate, inače ga ukršiš sa dijamantske, ja skršam stone samo. No, dobro mi opišem, no im pomognu. Pa unbreaking, ne može niko da te skrši. Kje te povredi jedan hate komentar, ne 10. Tako i s ova jedan, kje ti broj 10, nema ti broj. Ajde, krši deep slate ovdje raboti ništo primore, šo praviš afaka? Se čudam na robote če kažeš. Ma što kažu vam samo mudrosti. Unbreaking 30 sekve nekoliko blokovi ne te troši drobili dragi. Tako, ama što ti kažav jas? Ajde, kopaj. Oh my.
Unbreaking. Da, da, shvatim, shvatim, već je naučim. Of course. Omaj. Oh, nikiš da razberiš. Ti biš živaka, nekoj ti samo da go goltniš jedan jedo. Aj, krši deep sleep, ne tako kažu im. Okej, me umre. Angelka je mnogo spora. Abe, ne. Abe. Members, inače. Kloca da dosti. Of, mori majko. Znaš li gifted member od mene plus? Oho, Jesus Christus. Bravo, bez tebe ti teknula da klavaš po nekoj vakvo da se gleda malce. Ma bre, samo ja si klavam. Jo, vidi gore! Ajde, kopaj. Ja, vidi koliko je nepregledno. Daj pulbo. Što je nepregledno? Pa ti nekoj red znači, kopaš kaj ti nema dojde. Nema red, ti kažav stonu go kupam, ne dade nikakva, kako se vika to, ove, ne reject, ne, i si kupam ko što sakam. Ne deka ne kupam ko što sakam od prije, ama... Regnete zašto može da se pojavi ono što leta. Ako, sakam da se pojavi, neka dojdi. Ne znam da li može da ni doje tuka. Da li može da tuka da ni dojde? Može da letnat, ke letnat. Evo ke ne brani neki svoj enchanted armor. Što svetim? Armor će su svetki. Pa. Smiley face. Ođe, koji level smo u end of? Dva. Level dva. Sakaš torčas da ti dam? Sakaš. Ti frli 40. Ti blagodaram. Nema problema. Baš si generous. Of course. Always. Anytime. Au, jem lopata, dobre. Se pojavi pak drt. Ete, gledaš, na ist level sme, duri si ti jedan pod mene. How? Wow. How? Wow. Tell me how. Oh. Tell me why ain't nothing but a heartache. Tell me why ain't nothing but a mistake. Tell me why I never wanna hear you say I want it that way. Ete, cefka, ti za mikrofon me posluži. Da. Zašto ne kreći da sa TNT? Oti... Vaka je bolje. Nije sme hard workers. Ne, ni tek na TNT, znači. Kočno. Pobjedni Kicks Factor 2.30. Mraj bar kako 2.30. Ima šo? Jedan svijet. Čekaj, Trinix nešto piše, čekaj. Isto možeš da snimneš replay mod, kje bude interesno, kje možeš od strane i od gore da letaš i gledaš kako sli posli se prazni dupkata. Pa to trebaše na početok da ni go kažeš, bre Drenko Mario. Ma bre, ne moram. Aj, ne moram. Svega se je kasno, tako da. Da, to je actually mnogo kasno. Na početok, da mi znajemo to nešto. Koliko bo PSF, kaži? Treba peš da vidi, treba pesna da izvadi. Aj, la, la, la. Sledan pat su toj hastet do tu bacon. Ha? A? Sitne sme. Hastet tu bacon, ma tu bacon, znaš što je to? Što je? On je bacon od nagore što od portali. Со звездата, шо го гледавме на стриму кај она ја. На турниро. Ама такво треба од... Кај требаше да се... Гледавме, јас и Анјелка, Майнкрафт турнир, награда беше 40.000 долари. Майнкрафт, imagine playing Майнкрафт for a living. Ние за тоа се спремавме. И беше многу квалитетен турнир, со кастери, со... обзервери, со све. Йоу! 3-0-0!
Hvala vi, Luje, premnogu. Ušte jedan stream, ušte jedan zakružavam brojke. Let's go. Hvala vi. Dobar, dojedno te nas ide što stavite subscribe. Denes, hvala vi. I nas ide, hvala vi što ste uopšto tuka. Thank you so much. Ja ću pregi, neko je praša, zašto sam Angel K, a dva pati kaj tebe na ova. E, zašto si? E, zašto sam, ti taka mi je ime to. Da. 30 je mašalan, ja. Dun, dun. A, već je samo invite only za mnogo poznati golemi content creators. I to valjda samo females bea. Ne bea, females imaš i maške, odi min. Svarno li? Pa imaš, jer video me mislom. Pam, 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 pam. Kaj je sega Srbino... Stigna Fedo minusot? Na nula sme točno, dečki. Mislim, Djokovic lover, da reči koji... Koji diskriminizam, koja diskriminacija nad mužem. Abe, gravel najde? Ne. A, drt je to sveri. Drt. Ušte li je te vnicove, da? Ova nije vtora neprespijena, mnogi tako da valja na treta tako je, ili to je samo šansa da se pojavat. Ne znači gdje ga gdje se pojavat. Tum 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 tum. Pam pam pam. Može na prašanjima da ne jedan ban, što on prašuvaš kje jadeš ban tako da. Znači i vije prašajte, dalje kje dobijete odgovor. Djorgit 123, hvala ti na subscribe-o. Sad boy, hvala ti na subscribe-o, to ti si sad, bidi happy boy. Hvala ti, da subscribe-o, dobro dojde. Dun, dun, tell me why. I never wanna hear you say I want it that way. Dečki, nominirana pesma za Oscar pokraj Lady Gaga i Rihanna. Rihanna za pesmata v Black Panther Wakanda Forever i Lady Gaga za pesmata v Top Gun Maverick. Ima nominirana indijska pesma što se vika Natu Natu. Bi sakal mnogo da možem da bi ja puštam na stream, ama evo ako je nekako ga zainteresira muhabetot, neka piše na YouTube samo Natu Natu i neka ga pušti prvota nešto što će mu iskoči. I neka se zabavuva. Znači, it's the best song ever. Da li će kopate Netherite? Da, i to će okopame. Stefan koji će se odluči da odime ovo pekolot, pošto ne saka da odi ovo pekolot. Sigma, ja sam Sigma, kje odam pekolot. Sajdaj, sajdaj. Dun, dun, dun. Dun, dun. Ne stignav, nego vidam prašanje, ti izgleda ništa. Čekaj, dobim stvarno van. Stefe Čičko Stojanč. What the fuck? Samo jasno, nisam hajpnata za ti Oscari. Ma kako bre, ne ste bre. Dun, dun. Što je što je prašanje to? Da, ako vidim sad se kim si izmesti. Nemoj, nemoj. Dun, dun, ta-ra-ra-ra-ra-ra. I want it that way. Do bedrock li kopate dap? Kopame bukvalno dur može, ve. Bedrock se vikalo to. Do sami od kraj. Se razdeni pak, let's go. Веќе сме во минус. Така да има надеж. Веќе сме до минусот. Минус 3. Стефан, бедрок овде кој ќе го крши. Па не се крши бре, кој... Не бедрок од оку ова. Deep Slate, кој ќе го крши ваму. Ја бе, ја. Леле, нема поќе soft stones. Веќе сме... Лавоко. Pain, pain, big pain, this. Видете нагоре, луѓе, гледайте нагоре. О мај гад. Наде што последно вира. На колку сме? На нула, минус 0, минус 4. Ао.
Сега е по-бързо ни оди са ова епичекс. Или ти още са... Мене ми е иста буквално. Нега и иста. По-бързо е. Нас се и миша. На Deep Slate то по-себно. Крена некој левел от преге, бе, аз два левели имам кренато. Три. Ти го купаше цело време, цел кол, я не го купав. Зато. Я съм 25-ти. Шо глед? Шо? Мисля, в мене ме гледаш. Не, гледам нагоре. Такопът е огромна дупка. От забава. Така ни дошло. Така ни дошло. Ке правим нещо, още не знаме що, ама нещо ке правим яко. Вода. Вора, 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 вора. Леле, само шо спомнав и Найтбота пуште чет, найс. Ангебал. Tell me why. Dun, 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 dun. Може Squid Farm или може храна... Не, я мислам, ќе правим некаков сторидж. Некако за тоа сме најмногу. Јас имам замисла да бидат како спратоја, ама тоа нема може да биде изводливо со лифт, или? Не знам како би стоеле спратовите. Не бе, изводливо е. Ајќе видиме. Ние да стигнеме до доле, па. Ја. Имало нова мапа во Стамбул, гајс. Имавте и фри скин, зајче, дали си го зедовте? Така некој пиша. Дали нова ко денес вчера или нова ко пред две недели? Ај, се враќам од мам. Бирајте. Ете, ете. Што пише во позадината таму? Bug mount intro. All systems operational. Луѓе, сега можам да ја убијам. Замисли, би полудала. Тарара. Заробјава коцка. Еве и на крај ќе ставиме едно cherry on top. Ова ќе биде јако. Мазниче, пошто си сум гладна, Кики не можев да го натерам да дојде. Мазниче! Па ете. А бре, дајте и за нас бре мазниче. Ма светлето има нешто извоено, не знам шо. Дајте бре навак. Со што е бре тоа? Со сирење ли? I want it that way. Tell me why. Оти е толку темница, what the fuck, Стефан? Па се стемни пак. Абе, оти ме градиш. Бе, пак се стемни, ангелке. Стефан, кај се нао, јам. Види го шо ми пре. Па ме заградили посебно овде. Добро, не помидав ме лошо. I never wanna hear you say. Чекай, ние некој левел да фатиме. Еј, види, дојде ова што брзо закопа. Се уште има лесни блокови надоле. Пам, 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 пам. Се и лес. На кој левел сте? Минус 6.
Mazak te nuče me što je sad zel... A bre, znam zelnik što je zelnik, ja mi nije. Ovdje imam je zelnik. Pa ra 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 ra. Devke napravi lift. Ne znam kakav lift, ama nešto ki ima, lele luje, gledajte kako je nagore. Uiii. Pa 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 pa, zašto na Stefanator streamaš, a ne na Stefan Plays? Ima celo video što go objasnuva toa, toa se ušte je posledno to video na kanalu, tako da izgledaju kje ti bide se jasno. Dam pam pam pam. Slušam lava. Nice. Levo od mene. Nice. E, ako ni najde lava toliko rano, ne samo što ga treba da izgasim, ako je našata kocka, tuk ga treba i da posle toa što ga stane, kada se vikaš ona? Obsidian. Ga treba i toa da ga trgneme, toa će bide pain. I zamisli bide nekoja lava ogromna, toa da utre ga okupame. Lele, aj neka ne se desit, please. Ама шансата да нема лава во толкава дупка, ич, е премала. Кај се ти вредете доле толку? Боже, боже, боже. Алло, алло, Штефен! Значи, што праиш таму? Гледа, види тука се е дип слетеј. Нема друг блок, онаму цело време шаравме, тука гледате какво е. Јако изгледа. Значи Штефен. О! Штефен! What? Алделке! Дојди горе ако не го гледаш истото шо гледам јас. Се снима. What? Има и онаква дури со кристали. Da bi ti kažav ova. Rekl, kje me rabota tuka da go napravim ova. Ej, da, su kristalčinje ima. Lele, znaš koliko rabota kje me ova da go napravim? Oh, šiš. E, da. Čekaj od ovdje kje usredam ja, što se sekiraš, be, brad. Lele, koliko može da padneme tuka da se utepam i dumreme. Čekaj, aj malce, ja skje ovo zagradam od dolu. Kaži mi samo dokaj sam, iskopim i nadolu do posledno toke što treba se zagradi. Ова сега шо кршам треба да биде... Кај си чекај да не падниш, плиз. Држам шиф. Не стој над мене. Кај си? Гледаш ке поставам блокови? Чекај. Ама чекај, уште стојам на еден плюс блок. Сега ко ставам тука... Тука шо е? Сега кај што стојаме последниот блок. За кај ме прашуваш тука што е? Последниот блок од шо? Ај, скрши ми бе да ви дам. Е, изгради уш еден. Тоа ни треба, е сега следното треба да не биде дзидот, е тоа. Тоа треба да го градиш. Е така. Holy hell. Ја. Лале, ова ќе биде... О, мора да го изградиме луѓе ова цело. Мора да го направиме да има дзид на целото. Ова да не го гледаме ништо од ова. Еве, пример, тука е добро. Ова ни помага и цело време ќе оправиме ова. Овде многу ќе умриме. Ами знам, али полека. Ова е стварно опасно. Ова ќе оправим цело време. Знаеш, ќе ше додавам јас на тебе. Добро, тоа треба да биде заградено? Да. Ти стоиш од зидот буквално. Јо, ми е страв кога гледам на така. Може стакло да се стави там. Ей, тоа е добра идеја за да се гледа в YouTube, ама и... Ај, неаме сега стакло. Сега ќе го заградиме, па ќе видиме понатака. Но кај треба овде да градам зид? Чекай, кај си? Ова е се уште блок што ни треба, ке шо копам јас. Епа, овде значи имаме... Чекай. Да, тука имаме зид. Тука арно е. Па, има тука, ама надолу кај шо треба да одиме нема.
Ова е многу риски, Стефан. Oh my god. We are gonna be dying. Oh my god, чека да... Ај, седи овде, те молам, седи овде. Йооо. И не мрдай. I really need to build the wall. Као, there's no way I'm leaving it like this. Йооо. Овој беше волот, така? Волот. Кај си? Кај шо сум моментално е волт, така? А, да. Ке допреш ли горе кај што е? На вол си? Ја, на тоа си. О мај гад. Мора да се загради, I am not dying from this shit. О мај гад, пази, жити се. Луја, ова е опасно! Дечки, поздравите секојаш на крајна стрим, на секој стрим до сега. Преку 200 стримај. До кај требаше на ваму, а и уште една шо значи ми? Кај си? О мај гад. Еве, гледаш... Доке требаше овде, последното кај е, последното до овде, а? Ево, ова што е дзид, што е тука почнато, горе кај ше, гледаш? Чекай. Ова е дзид кај шо е... Овде? Кај ше одам нагоре? Или уште на ваму? О мај гад, уште, а? Не, не, одиш, одиш, одиш. Ама уште на ваму? А, да, уште. Ова? Да, до тој блок си. Сега што сега чуваше последно, тоа е последното. Не, мене ми е страф, ова не е за мене, јас ке... Прај го ти, јас ке копам, ке што треба копам. Да, да, и цел. Само ми требаше да знам до кај е... Ова е многу поопасно за мене. Што сте убави вака која сте сложени? Се дешава никогаш. Не, се фрлиш нешто. Стефан? Што? Стефан? Што фрли? Пичек зл... Не. Шо фрли? Пичек со диамантски ми е фрлен негде. Е па оди доле. Не знам ка е. Не, да не е во тебе, плиз, провери. Не е во мен. О мај гад, само... No, don't... No, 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 this has to be a joke. This has to be a fucking joke. No way. Ми го нема пикексо. До сега купав со него. Сигурен си дека не е во тебе? Не, не, не е во мене. Хај го фрли. Ми го нема пикекс. Пробам да видам кај може да е, али... Значи, буквално само што кликнав Q. And it's gone. Види да не случајно ти е во левата рака, не ти е во левата не рака. Не е. Не бе, бе, го најдов. What the fuck? Ми го немаш и само ми го покажа. Значи, немајте, бре, стресови, бре. Ма и ја стресови, немај. I never wanna... Гле, нагоре кој ти свети се. Јадов сега. Тан-та-ра-ра-ра-тан-тан. Али дупката ќе ни помогне многу и ќе ни спаси многу време. Иако е опасно и вака грдо, али ќе... Ќе ни спаси многу копање, луѓе. Ко премногу ќе ни спаси. Зашто све е дупка сега под мене. Имам уште некои 2-3 блока за копање, еве почнува дупката. И ова све ни е веќе ископано. Од самата игра. Само ќе треба и од другата страна да го... Да, цело мора да го заградиме. О мај гад. Чекај, овде точно градам, така? Овде е дзидо. О мај. Кај падна? Мини харт атек. Добро, ова треба да биде дупка. Знаеш шо? И ова лавата, ја скилам се. Така, еднаш малцам да ја заградам. Добро, бе, тука има доста дзид. Тука е топ. Не треба од секаде да градиш дзид од секоја страна. Една цела страна имаме веќе. You sure дека имаме една цела страна? Да. Као фули? Еј, а овде од шо не доизградих на кој шо треба, ајте. Чекай, ја купам па кој ќе дојам натака ќе помагам таму. Имам, мислам на кајде уште 3-4 блока веќе немам кајде одам. Ја видиме. О мај гад.
I sad još te jedan celucit imam, jel, za gradanje ovdje? Da li se ispotepa? Koliko je visok? Dupkata, iako ovakva izgleda strašno, vam mnogo ni pomaga, bre. Mnogo vrijeme ke ni spasi. Da, premno. Samo je opasno da ne umreme. Samo to, ako ne umreme, to ćemo top. Yeah. Inače ke ni spasi mnogo vrijeme. Oh my god. Tu ga treba celo vrijeme shiftom. Tan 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 tan. Samo za Stefane malo opasno, da, za mene je mnogo opasno. Ja sam toj što ima potencijal da padne. Ok, ovaj zid je izgraden i sad kaži mi ovaj zid drugi od... Od kaj trebaše da go gradam? Ne čekaj možem da vidim ovdje, ovdje valjda. Mislim da ga si točno. Da. Točno da si skroz. Jo. Srekja pa nema mobs da ne gleda da ne zamara. Ja, dosta. Čudo nema. Skeleton malce da te mavne može da te... Ама не коби сега. Ми е чудно само што ги нема. Под нула цело време, не си много прочитам, беше избришано, нека веќе беше спамано неколку пати. Чекај са овде. О мај гад. Зашто копаме дупка новата Стефан Каралуна? Значи копаме зашто ни е интересно и satisfying, а после ќе користиме за нешто корисно како storage или ако се премислиме нешто друго ќе правиме. Али ќе направиме некаков лифт или некакви убави скали што цело време ќе навора да може да се движиме нагоре надале. По можност е згради, ако правиме скали да бидат убаво заградени, може би некои стаклени, за да изгледа јако, а да бидат безбедни. Стаклени, не знам дали постојат. Не па ако блокови, а дали чат на скали? Е, буквално па може блок. Озбилно ти од стакло не може да се направи шопрат во Майнкрафт толку години. Абре, како стаклени скали? Кај си видела стаклени скали? Како кај сум видела? Сегда. На убај места. Епа. Може би во 2036-та. That was oddly specific. Не кажи ми дали овде кај шо градам сега моментално сум на обрите или не. Стефан! Опасно е за мене да проверувам, значи. Како чекай. Како е опасно? Зашто јас сум толку... Еве, многу голем изградив, ама јас горе сега да се качвам, не знам дали топ си. Ей, топ си, бе, ова е топ. Тука фали едно. А таму ти фали дупка, али... Може и не вреди да се качуваш ти. Не вреди. Ќе обарам рок ботомот. Леје, немај са. Или дој со мене тука заедно. Не, тупо ќе го доградам зидо кај шо треба и ќе копам овде од околу да видам колку треба, кај треба да направам. Ја само одам... ти кој ќе следуваш ќе треба многу да пазиш, например. Ја нема да можам воопшто да слезам, мислам дека. Не може да не можеш да слезиш. Ќе видиме набрзо. На остај си така како скалички. Не, не, еден блок имаш онда остајано, види колка. Кој ќе го скрши тој? Тан, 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 тан. Немај негде еден да забораеме да остајаме, ти толку е. Yeah, it's gonna be very... До каде сте? Сме до минус 11, али гледаш има под мене. Така да... Јас кај што сме... Имаме многу голема предност тука. Пам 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 пам...
Колко сад ги завършите? Мислам, ако се още може да завършим някакъв 5-6. Да. 5 сигурно не, ама... Да, 5 и пол, 6, да. Така нещо. Е, doable. Зай за гуени ке ставите онакви скали, што се носат сами. Я, не можем да ставим такви, защо нямаме дърво. Ама може би, кога ке можем и кога ке доеме горе, би ставили некоя такви. Ма да поише ми да свигаше се идеята, шо кажа в стъклото. Окей. Сега го кършим овай ред. Не било добро, дори съм аз тука. Да го направим. Как ке фали, кой е дзидот, ова е дзидот. Кажи ми, кой е другиот дзид? Наваму. Накъде? Да. Чекай. Ева какво ке ти кажам. Овда. Море, не можам ти кажам, защо не доагам до тебе. Това ми е the safe spot. Чекай за последен път да го проверим. Нема safe spot, ти го скршив ова, пази. Анджелке! Ама оти! Сакам да видам до кае. Епа ете до таму е. Оти да не треба да не знам. Чекай, не ми крши на кај мене. Добро, добро. Пан. Уште колко имаш горечи, да ви дам, ай сврти се на кај она. На кај шо? Ај, Ангелка изградила еден зид понапред, не бе? Се надам дека не. Не, значи... Или? Остави дел вилкон пещерата. Стефан, да. Да, зато шо види кај ми имаш означено. Глеј кај е дзидо, шо го изгради в цел. А види кај е... Чекай ви. Значи, жими си фиадиш нешто што не треба. Епа, ќе си паѓаш по него, ајте, скали. Ти ќе си го скршиш тој цел и други ќе го изградиш. Мало гад. Жими се ќе те убијам. Ма што е, тој е три блока. Три блока? Стефан, овој цел дзите од мен изграден, знаеш? Јас го градев до сега. Браво те. Па ти кај... Абе, не е страшно тоа. Иначе, сварно треба да оставим и вјукон пештерата, ама чека, како да запамтам? Кај беше тој најубавиот вју што се гледаше на кај... Не бе овде. На кај, она, кристалите. Овде наваму. На која страна? На тага. How do I tell you? Дали е тука? East. Facing east. Знаеш што? Ова прозорче ќе го оставиме вакво и нема да окопаме. За да знам точно каде да направиме стаклен дзид тука. Alright. Ова ќе го направиме многу бода е. Да има прекрасен вью. Ај ови од страна сите ископај ги да знам кај треба дзид да направам. Ајоке, само не ми копај под. Ама бегај, од страна оставај ми ги. Ама после како ќе се симнам јас? Еве ти направив овде скали. Јас само сакам да знам кај е лимит, like where am I going down? Мислам дека Анджелка кај да ќе ме убие. No. Јас сама ќе се нешто ќе си направам овде. Имаше диаманти. Диаманти е накај вјуто или диаманти мислиш дека има доле? Лава има лево. Ако мислиш на ова, ова не се диаманти, така три па цело време се онакви светленца. Тан, тан, тан. Овде уште пештерче долу лава, шо ќе пробам да ја затворам некако. Cause I ain't dying to lava today. Е, сега е опасен слој. Okay. Live your life. Just live your life. Mm. Like, what am I supposed to do in here? Имаше диаманти кај дзидот Анджелка што го сгрешила. Не, мислам дека се и такви светла.
Koloze ili što se, kada se vigaš da? Da, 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 tako bi se. Ti je svet kad. Opasen, preopasen. Pam, pam, param. Vidite na gore koliko je Sega. Oh my god. Lugija, možemo li Sega 700 likes? Ima li na stream od koliko ni treba 42-ca što nema stajno like? Oh. Bro. Bro. Sada ni treba 38. Sad treba 34. I sad drugi od Ent mi treba, Stefan. A? Drugi od Ent mi treba. Aman te, branđelke, čekajte. Strpete se. Samo te molim, ne mi ga kopaj pod noze. E pa sad novaš. Lava slušam. Da, ima lava. Kada je? Ja sprobam da ja ugasam celo vrijeme. U naši od čanke? Mislim da kad ne. Znači... se nadam neka nema da umram od tebe. Ma daj mi znači drugi otent kaj, sakam da... Pa tamo je kaj što si ti. Ne. Kaj što ti stoješ, to je posljednji blok od našeg chunk. Ama drugi od. Drugi, drugi? Od blok, the other end, on the other side of this. Kade? Znači ovde i drugata strana, posljednata. Kaj, kaj što gledaš napred? Da. O tuka me gledaš li? A iskopaj moca tuka nagore? Другиот блок. Уште два натака. Уште два? Е, тоа е последниот што ни треба. Значи дзидот е тоа до тебе што гледаш. Добро. Најдовте ли дијаманти? Најдовме да. Најдовме колку? Пет најдовме дијаманти или колку? Шест, шест. Ама ги собравме како... Силк тачи ги чуваме за форчин. Да, силк тачи. Ga čuvame kako je Diamond Ore. Ušte 18 likes, let's go! Od 42 namalih me na 18. Ova prozorče neke še da go kršiš? Ova malo to ovde? Ne to, ne to. Tuka je prozorče, da. Pogore. Смејате текстурата играте со шейдерс. Не знам, некогаш ја сакам шейдерс, а некогаш сакам да ја гледам оригиналната Minecraft, така да... Сега ми е окей вак. Ази, овде е опасно е сега. Лава, слушам, много слушам. Е, сега веќе е рип. Е, сега ќе треба тој зид под тебе целио да го кршиш ти. Pošto pogrešni kalkulacije mi napravi. I don't appreciate the wrong calculations. Čekaj, ušte možemo ovo da okršam. Oj, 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 tuka nema veke ništa. Le, lavata, ček. Ne znam da li je ovo naše čanke ili ne. Ne, mislim da kao nije. Ja slušaš levo negde spaja. Damn. Da se kači gore da ti pomože. Znači ovak je ostavimo ovdje otvoreno, okej. Da, da je ostavimo za da znajme samo kada je. Okej, onda sam promašila jedna. To mi kaže. Evo, on me je bukvalan do mene. Nekam da iskršam da je vidim zašto može da proteče na ovoga. Dobro je ova što nisa padna ovdje. Da, da, da. Pihek soti da ti vikat pas da ne ti se skrši skroz. Pihek sa boga mi otide, da. Mnogo potrešim. Be careful. Voda. Zašto ti je tolkava dupka? Every second question on this stream.
Stef, šo je praviš su dupkave, Stef? Šok je ti je? Glej, kukavo je. I sad je litra dima v midele tame. Inače da, skroz desno, negde blisko je lavata. Samo kaj je vreme jaz da se simnem malce poviše. Za da go napravim dzido, što Anjelka plače od prejeska. Kako me gleda, znači... O neverica, sam te gledam i procesiram niz mozak, o što zboruva čovekot. A tako, i kje si kupaš jedno brat tebe, drugo kje si go kršiš i tak. Abe... Abe, ne, cega te panja tuka, znači... Ništo ne ti napravim popasno. Halo! Ne znam jaz što napravim. Srce to, stres posle streamot. Izvam lekarsko, jaka stres mi... O, moj... Mislim si da vkupno mi se 137 klip stijel. Damn, that's crazy, that's crazy, that's crazy, that's crazy. Pazi da ne padneš se, ja. Ajde kupaj ti ta strana, ja tuga ću kupam. Od koja strana? Tamo, ta. Kješ si kupaš. Mi ostaj gubra ovde. Ti si mnogo po save, zašto po tebe cijelo vrijeme imaš nešto, ja se nemam. Kako ne imaš cijel dzid imaš, Stefan. Glej, glej toj dzido što je pograšno izgledan, glej. Možda, koliko imate do bedrog, pa na minus 16... Ajde, da počnem sa drugim da kopam. Če počnem. Da si gostam, malce to je unbreaking. Ovaj, Anđelke, kaj što gazam je safe do mnogo davna, tako? Da, vidi do odlupi. Cijelo vreme je dzid. Da. Dobro, to mi je lisno uvijek šelirovat. Ne je strašno. Lej, holy. Ej, ovo dupče, to treba še da go napriš, Stef. Kako je? A, ću napravo. Možeš? Stigaš, ne stigaš? Če je stigao? Nema da ostaje mi neko je takvo, samo to prozorče što da go Stef namjerno treba. Lej, kure, koliko je. Insane. Ok, da tuga sme, znači dobro. Ovi si torče ako ne ti se gleda uvo, pošto tu ide, ali malce temen kaj šo si. Dobro, ovaj će go... Ostaj go, poslike opravo me, to streamamo se. Se vrati svetljeto. Se vrati očetanje. Okej... Ti to idelo gimaš, gimaš. Кога гибаве? Гибаве во вторник. Ке биде таман 31. Пам пам. Парам пам пам. Ни помогна ова таман. Немам уште премногу, дечки, уште пола сат, сат макс. Сме дан. A može i porano, zavisi bedrog od kaj je ovdje, mada ova je golema peštera, tako da će biti skroz dodalo. Okej. Top. O, da ne treba ti dojem, tebe ti pomagam. Pa... Zašto, sad će smeni me ulogi, gledaj koliko imaš za kopanje ti. Opa, majte. Abe, ne si ni gleda bre vrvot bre, odšlo temnica. Ja. Te gleda me se činat. Anjak je nizino to mada. To datira so godini. Še? Sada ćeš se ja raspijem za dužnot?
Така не им доаѓа тоа ние. Нито мобз, ни ништо. Степ, досаден си. Ам би пошел гледаш трима, дока съм ти досаден. Буквално, what the fuck. Я не те терам. Тан-тан. Окей, айде да го докупаме. Tell me why. Кога форди, кога форди, най-вероятно вторник кога ги бери гивавеят. Таман съм слабен, ке можем да гледам без прекини, найс. Във вторник ли? Вайде за вторник, мислиш. Йоу, 3 лайка ни трябват само до 700, луѓе. Одиме, 700 да видиме. Што левел ова? Минус 27. Let's go. Да, найс. Јас тоник полагам со среќа. Ќе заврши овој месец. Колку брзо летна, не знам. Обично јануари секогаш имам чувство дека е најдолг месец, дека и празници и све и свашта. Али овој пат ми летна. Ко вчера да беше нова година. И да кршавме паричка и све. А поминале 3 или 4. Сега следен блок е ова. One by one. Лавата. Не можам повеќе, немам живци за овој стоун. Добре, ајде. Значи многу е достаден овој блок. Не, можете премногу. Еве, за ова може би ви се виделе кој диаманти. Вака на брзинка да поминам. Неверојатно тоа е, да. Тапан, кај се Алоса? Тоа е Алоса! Значи, ја не разбирам како толку години ја се уште секој дневно учам нови битловски зборови и слушам. Значи, што е Алоса? Толку зборови имам научено и се уште... Значи... Се Алоса, бре, дете. Ево ги битолчаните знаат, морам тоа ги не бават. Значи... Стварно не ми е јасно. Тоа се турцизми. Не, бе, не. Што значи се ово тепа значи? Па така нешто се Алоса се изпокрши се. Че најако нема превод, па валја тако нешто. У тој контекст беше. И ке нас викаме се Алоса. Чекай ти од кај беше Кичево? Мислам? Валја не греш. Йо, тук имаме нова дупка. Не, ова е дзидо, че него добре физдава, свери. Добри сме, топни оди. Двајца работа, топ килди го и работи само иде. Човек, види нагоре, погледни нагоре. Не, како не знаевме тоа Дренинг шо го рече. Аа, ќе беше баш тати свен. Али вака е арна. Што се чета сега? Не гледам. На минус 59 има диаманти. Да, се уште можеме да најдеме, зашто сега... Ние на 11 најдовме на старите координати. Не, тоа беше минус 11 беше старите, ние уште порано тоа најдовме. Не, 11 беше. На 11 најдовме. На 11 најдовме, а дали тоа беа старите? Ја мислам старите беа минус 11. Не бе, немаше минус тогаш. Имаш. Нели луѓе? Дај бе, X Gaming, ајди ти си достан. Ајде, ајде нам. Тан-тан. На 11 беше. Ууу, значи добро памти Анѓелка. Ме, јас кој ќе кажам дека имам good memory, никој не ме верува. Tell me why. А?
čao, ne možem pojke da ga ukršam toj blok. Moram malce da je izlečam bolest, pa sa ovoj drugi. Lele, ova bukvalno spamanjeto u Fortnite, samo što ovde kopame. Vodivam. Da. Ušte da možemo tako brzo go u Fortnite, da ga bu. Не, ни недарат не е толку брзко во Fortnite, ништо не е. Да. Треба да измислат некој нов блок, така вредок. Efficiency 5K е брзо. Викаш? Мхм. Со Efficiency 5K, па не умре. Не гледаш кај копаш? Чекай бе, тука има еден фейк дзид, шо ме нервира. Дай ова да го изградам. Да не постои веќе. Тан-тан... И не го преграде дзидо, и не го преграде, бе? Ќе го направам, бе? Абе, ајде, оно. И после пари сака... Плата за неработа. Абе, диамантот не го виде. Абе, кој диамант? Кој диамант? Кој диамант? Чекай, дечки, сега стварно имаш диамант? Не, бе, абе. Нема шанси да го пропуштивме. Дали во оваа дупка или каде има до диамант? Зашто сега тука копав. Го собирав ова. Горе во дупката. Горе. Изданилка ти го земи и не кажува. Значи, кој пиши сега, жи ми се ке знам, ке ванирам. Нема диамант, what do you mean? Ангела, да не лажеш? Абе, откај да лажам, 6 имам дајмантури. Те тролат, бре. Четот ме трола? Да си те ван. Иде, бан. Тан, тан, тан. Не е таа дупка горе. Ај, кажи ми овде крајот докае, ископај ми. Unlucky, дечки, ако имаше тука. Отгоре? Каде? Не има нигде. Тоест, барем ја ставим. Ма, имало, валјда. Еве до тука сме. А шо, ние го имаме покриено, не разбирам, каде? Не знам. Тан, тан. Кешта. Оооо! Еве диамант. Не знам дали тука имало, или? What the fuck? Тоа се многу. What the hell? Тука луѓе, дали истиот или нови се овие? Еве го тој, окей, значи го најдовме. What? Стефан, ова како нов блок го дава. Л, мао. Deep Slate Diamond Dory. Не можам во другиот логичниот. Ама за силтеж го взимаш, така? Да, ова е 6, 6 и 6. Окей, најс, абе, штом било на чанкот, секако ќе сме го нашле кога тогаш. Ја мислам да не е надвор, затоа се е вакво. Што ми било нашиот чанк топ? Найс, добро, битно го најдовме. Да не биде нешто испуштено. Не ќе ме да испуштаме диаманти. Е, ова ми требаше до кај е овде, овој зид и овој зид. Ауч. Еј, кај падна бре? Дене, чекавте лава. Лава јаме слушното многу близко, ама никогаш не ја начекавме. Јас изгласиш неколку, ама онака му кладов. Да, ама немаше во нашиот чанк, или? Во нашиот не до сега. Ама од околу близко, да. Може би ќе јаме среќа до крај да не јаме во нашиот чанк. Да се надеваме. Шоен чак имаш на пикекс да те прашуват. Има Efficiency 3 and Breaking 3. Да, ама сега копам со овој ше Efficiency 3 Steel Touch. И со Silk Touch копаш? Да. А зашто? И ти имаш Silk Touch? Да. Окей, окей. Ги менјам, двата ми се до пола, прилика. Ако сакаш Iron, ќе ти направам. Не бе Iron сега тука. Не, колко е далеко горе. Леле, она ќе го забораиме, бре, Ангелке. Кое? Ти го почнам, ама и за него заврши. Кое?
Čekaj, odam jas tuk. Ova ne treba pustiti. To je sjabev tuga preskava. Pam pam pam. Do tuka je, do tuka je. Tuka da ne zagljave neke dijamanti. Okej, znači ova treba da je popolne to cijelo. I da ova čekaj malce. Ova nije vatčanko, ova ne, nije ništa. Nice. A ova gore koji će ova naprije? Od dolu će okršime. Svilen dopir. Lele da, na makedonski. Se razbudivme. I prezaspasme. Čiva biš ideja toga pravim, ovo je ja sam. Mi skoči pak TikTok i mislim mi go pratim na Angela. I pogažav ti rekov ova sakam da go pravim. I beše kupeno. Evo sve ta fuck where we gonna Samo se šalev. Dobro, to je jedan način da dobiješ vnimanje. Tan tan tan. Marshal Tito napravi go. E se, a brat Tito. Jovanka da ne saka da ja gradim. Jovanka broz. Pomerite kje gledate. Što bi ljubav život u Jugoslavije. Во дупкава сите немирни деца шо видат дека Ангела е спора и дека Стефан е по-добар од неја, ќе видат заробени. Еј! Ма нема дечки, не си керит. Имаме одличен прогрес. Много сме јаки и мислам дека много сме брзи. Ма пребрзи. Dun. Мислам дека се ова ќе се затвори за секогаш и дека повеќе нема. И цел дзид што Ангелка го правеше ќе биде затворен. Вака. Вака, вак. И ова е горе. Джави, доле ќе треба да имам тако. Полудечу. И ја. Стеф, како не ги види да имам? Не ли ја ги видам? Значи нови нема. Don't troll. До кај сте? Еве. Мој моментов. Левел минус 34. Шо бе, има нов дрт? Не. Не е дрт, туку е... Гравел? Да. О, се скрче нешто, кажи ми дека не е дијамантски, а? Ало е лопата, бе. Не, не, не. Лопата, да. Да имаш екстра или да правам? Можам ти дам ако сакаш. Дај. Ке ти дам мојата, зашо... Thank you. We are the champions, my friends.
And we'll keep on fighting till the end. Stefan TNT. Let's go. Diamantite prikraj, znači. Pikeksite. Ej, kaj slegov dolu, pa ovdje bih pregin. We are the champions. Sir, you drop this. Pam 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 pam. Kao ki izlezete? Kje gradime skali na gore? Ma kje se snajdime neko. Kje živimo ovdje. Peštara. Kako pečanski ljudi. A dole deep takvo to, kao se vikaše? Deep slate. Ne. Bedrock. Bedrockot će go napravime nekako valjda sa staklo za da je ramno. Zato što obično bedrockot nikogaš ne je ramen. Tu će biti ako jedan blok ima, pa nema, pa ima, pa nema je. Te mora da go napravime nekako sa staklo da je jako da se gleda kad sme do kraj. We are the champions. We... Mi se svrte. Ako mi padne creeper će, pa ne pađe ja veke 3 sati, tako da... Valja smo okej. Ne se kreće bedrock. Ja. Znači ga kopaš ti ti? Ne te ni slušam, koji zna koliko si dole? Znaš koliko smo dali kod bedrock, jer never gonna finish the stream. What do you mean? Na minus 5 sekund sam momentalno. E pa ušte 5 iskopa i kje go vidiš. Evo evo. Horse. Tamo je. Na minus 6. Tehnički se krši. Sa pistani. Pa. Anđelka to je, ona je svoj redstone. Ugo vlada je redstone-ut. Ahahahaha, što zboruješ. Ti si svoj redstone, ja svoj život onaj što svoj redstone nemam napravljeno, odšto sam noob. Ma deka nemaš probano, ne kješ da probaš. Kje probaš, kje probaš. Kje probaš. Zdravo sa zakasnovanje, zdravo nazad sa zakasnovanje. Kopaj bozo! Look at this dude. Look at this dude. Look at this dude. Kada se zastrknem? Nemojte. Nama, od kaj da zajme TNT? Da ni tekneše porano ga zemavme, sada nazad nema vraćanje, gledajte kaj sme. Bukvalno. Nije da će se vratime gure, jedan sad će pomini svega. Ako saka me gure da se vratime. Da ne, imam čustvo da ga treba da kopame pak sa iron. Očito, dijamantski mi se prikraj. Imam ideja, ne, ne, ali... Loša ideja. Što je idejata? Čuko sam u kraju. Ovi je krajni deloj gdje iskopa me do bedrock. Vaka od okolu. I srednji odil da go završi me... A? Pošto mislim deka... Do, kraj minus 35 smo. Što je 30 bluka na dolu treba da odime. Znam. Ne, mi je strah od Angelka, Stefo Raurus kje ne spasi, točno tako, ako se pretvori vo Raurus. Zamisli da imam takva moć, može ima, može ne znajet. Ma, uživaj.
Step around, round, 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 round. Step around. I možeš da džapkaš kako kuće, da. Ej! Uf, uf. Your super power. Barking dog. Стефане, футбол на четвърти, значи веќе ме вик на джикстер. Дали ти кажи сега, зато ми пиша или рандом ми пиша ти? Ай си бе, Антонио, а мене не ми даваш инвайт за футбол да играм? Да видим чирлидер таму, уху, let's go, Антонио, хате, уху! Сакаш, Стеф, што? Ми кажа, ама сакам, не знам дали екше ли сакаш да дойдеш. Човек, не знам дали сакам. Неам, ке пукнам кондициски. А голман не кем да сум. Женско футбол само машки играт. Лео, бан за ова. Премногу топджи контент гледаш. Анджело, ако ти си иди, ајде футбол, ајде те повика ја. Даве сосила инвайт, не ваши. Ние сме лоши, смешно е. Да, чекай, Тони, Стефан... како ти играш? Да, Тони фура. О, мај. О, мај гад. А как ги си игра? Дали ги си игра надвор или ги си игра некој, у некој балон? Концепт аутогруп. Пише Ел, на место да пише Ей, сакаме да ти бидиме спонзор, Стефанатор, да ти реновираме целата кола. Тие и да ти пишат Ел во чето. Матеј, и тебе банке ти марам се. Правда за Ангелка, со Г. Абе, дали Гето сварно нека се вика со Г? Има, да. Као се реновира, целосно внатре, се вадиш, клаваш, најуба, фейк кожа, не лидер. Ја полираш од надвор, нова боја и клаваш за Стефан, може некоја екзотична, не знам таму, емералд боја на колата. Добро се да за TNT, ама немаме бре. А до горе не може да се качиме, гледайте шо има до горе. Реставрирање. Стеф, сакаш 400 евро донација, сакам. Ама нема да видам. Ако е со ваши заработени пари, шо ви сте екстра, шо имате за отпоќе трошење, тогаш донирајте. Немојте на мама и тата картички не заработени пари. Ја ќе видам. Ќе размислам. Важи, Тони, ја те идам јас. Каунт ми на са чирлидер. Гери, Гери, то е цар, сите ги прави дар, мар, напред, Гери. Шо е ова? Од Покемон. Екшел синхронизација наша. Нели го гледавме тоа, зато ми беше познато, негде го имаме гледано до негде. Мојте свобода да се качите, земете тилт и... Следи си со вода. Кој беше? Кој шо брешите? Окей, окей, Матеја пишала е така, Матеја. Не можам веќе. Немам. Уште колку без Стеф. Левел 30, минус 37 сме. Негде минус 60 е бедрокот. Така да уште 20 нешто блока. Стефан, не може, не може, ќе се откажам, дај ми некои мотивацијски зборови или ќе одам во кјошу и ќе го гледам ова, ова, ти ова. Можеш се! Лаву! Устани! Устај, лаве! Лаву! Устај! Дали што сега си легнам на столица вака, не може да... Дали луѓе го знаете тоа? Заспа. Ако тоа не те мотивираше, не знам што ќе те мотивира.
да помогнам со копање на дрвена. Ајде да го пуштиме сервера да влезат 50 души и да ни помогнат да копаат. Ајде. Може и така. Ја и футбол еден на еден ми пишал некој. Кој пиши бе вакви зборови? Погледа тоа ја нагоре. Кревање тега би го тартала и да не е. Погледа нагоре колко е високо е бе. Кога ќе заврши стримот? Кога ќе стигнеме до Bedrock? Ние значи никогаш. Во превод, за тие што не е. Помина 20 минути. Од стримо? Вау. Тоа се најдолгите 20 минути во мојот живот. Уште колку. Кажи на Анјелка се врати на ЦСГО. Анјелка врати се на ЦСГО. Кој пиши така бе? Значи шо е бис? Василе W. Сам си пишал W в името, така треба, така е. Шо ви рекал Стефан, лаве. Ма шо барам во ЦСГО? Шо ке правам во ЦСГО? Ке пукаш кокашки. Точно. Ама како се качува со вода? Нели со вода... Не може, само мора, мора водата одгоре да е пуштена за сонец, за да можеш да се качиш. Да дојде некој на сервер да ни пушти вода одгоре. Круша, ај влези. Мислам дека е дуабл Круша да влезе. Само Круша ни го знае таквото. Тоест, за него има стајано посебно такво. Круша, тука се Круша. Круша има пермишион, види го Круша VIP, а не? Круша, ела, извади пикексите 20 и влагај да купаш. Ова ти нема надеж. Ей, затоа ми снима работи мене од чисто, бе. Круша, ето има лаксис на серверо. Сеја ми текна мене. Таквото го заборај, шо е таквото? Ей, кај е крајот од ова, Стефан? На кај ќе најдеш пикекс вопшто? Ај, значи ми крајот кај? А? Аха. Ви треба помош. Круша, ако би влегал, сварно влагај. Ке ти дадам шо ти треба на Дискорд. А што ке му дадеш, брат, ти за тебе немаш пикекс, да те не се сили с тебе. Ке му дадем Айрон, нека копа. Айрон имаме колко сакиш. И се шолт. Верзија само кажи ми, лейтест. 1.19.3. Па, не треба да му го опрувниш името за да може да влезе? Па, тоа зборам, веќе му е опрувнат името. О, Круш. Уште кога го направивме. Море, не да не го направиме Max Players 2, бе. Мој јас и ти сме. Мислам дека не може трет да влезе никако, а? Можам тоа да го сменам сега? Можам, вај, да? Нешто ми ќе треба да рестартираме сервер, мислам. Боже, не мора. Да се рестартира. Можеш. Че да видиме. Slot 3 saved. Ај види сега дали можеш. Како ќе се симнеш? Со кофа, лета или со брод? Да, да. Со брод фрли се круче. Еј? Шо? Како бе, со брод? Може да лета одгоре со брод надолу, Пом... дај Круша клипни го тоа. Клипни го за на TikTok да го клайме. On my way, рече Омегат ќе дојде. Саш ти, сакаш координати, кај сме, кај ќе те споне воопшто? Па кај кој ќе да ги оспони, лево од кој ќе... Еј, нема, нема да го споне таму, или? Па ќе видиме. Еве ти скриншотни си координати за кој ти требаат. Еј, Бедро китнав, Стефан! Ама китна ти од презга. Ја дали ќе хитнам некад? Е, hit rock bottom. It's all good. Напреме мембер, па мембер си бре Матејч. Напреме мембер. Само негде е погоре ова, негде е подолу. Стеф, дали експонант iPhone е фейк iPhone? Не. Туку е само iPhone, што може секој да го гледа кој ќе оди во продавница.
Така да исто ти се фаќа. Или не можеш да го купиш, или можеш да го купиш за поевтини пари, дека веќе е чачка. Диаманти најдов! Ама... гледа кај најде. Ела бе слези. Па зашто не сме заедно? Ела, за заедно бидиме. Да ги доживуваме овие ела, возбудливи ботом, моменти. Ела, ајде, остави ги, дојде тука да копаме. Да не вие, онлайн мод тру. Мислам дека не може да не е тру заради Ангелка. Што е онлайн мод? Ја не гледам такво. Крушам. Чекај бе, Стефан. Еден од два пиши на сервер. Треба да го рестартираш за да може да влези. Гери, Гери, тој е цар. На, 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 на. Абе, се ја затворив скроз страната, валја нема да ни се изгаси серверата. Се надавам дека не. И ја ма темно стана ся. Ти прати в крише. Сервер фул. Нема. Мора скроз да се рестартира сервера. Players 2 од 2 пишува, да. 16 беше вакви. А, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10... 11, 12, 13, 15, 15, 15, 15, 15, 15, 16. Ај да изкопам уште 16 и нека влез. Ај тамани до веце кога мес. 1, 2, 3, не го рестартирај 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 15, 15, 15, 15, 15, 15, 1, 2, ќе копам со овој силк тач да се скрши да не ми е гајле. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, што броите, 15, 16. Па ништо направив како што треба. I think I fucked up a bit. Oh shit, I fucked up. Што направив? All good. Дай да видим колко има нагоре. Ете. Да рестартирам! Wait a second. Wait a minute! Wait a minute. Who are you? Може да рестартираш. Disconnect. Ајде, Круше да влези на помош, дури при помош не можеме да завршиме. Јас сум топ клипер, ма ти си све топ. Лео, Тео ке те веле, фама не си Тео. Тео е внук ми. Оке, дур се рестартира, се враќам одма. О мај гад! Ми почна Майнкрафт музиче. Круше, знаеш дека ние дома немаме и чајрено стајано и ти нема можеш да направиш ни... Нема можеш ни кофа да направиш? Ке мораш кошорича Стеф со она да следиш. Од болт не може да се скрши ако летни 500 блока надолу? Абе, онлайн е серверо. Ге... Стефан? Шо? Шо пишиш бе? Што бе? What the fuck? Шо пишиш ингейм?
Ja ne sum in game, bre. Nekoj ni vlegva na serveru, Stefan. Kako me dade bez ništo? Stefan, nekoj zato što umre. I nekoj spamaše golik na IP to nekako. Kako umre, fijas? Stefan, nekoj vleze su imeto tvoje gej. Fell from a high place and I'm disconnected from the server. Ja se ako ja stopiram, gizgasi. Padna i umre. Nekako, nekoj Stefan place. Čekaj, kako je možda nekoj za mene da umre? Igor Pande, hvala ti na subscribe-ot. Moraš sa whitelist. Ama mi je whitelist on. E pa ne znam kako, nekoj vleze i... Da, whitelist mi je on. Vleze se iz naspama i pišenje. Padna i pišeše he fell from a high place. Bilo bi sa tvoje time možda vleze. I što se ja sam mrtov in game? Ili? Neko ima je mnogo jako ovo život. Ok. Čekaj, to ješ ki odam tuka. Nigde ne gopiš IP, to je problemom. Nigde nema IP. Kje se opravim, jebe? Samo ja slušam da kad ti negde umre... I mene mi više čekaj, ti ušte si tamo? Samo što to ne, ne sam na server odgo disconnectnati. Preparing piše. Stvari te ne znam, znači negde padna. A kaj padna ne znam, valjda tuka mu se stvarite negde kaj šo padna. El kar od 2024 ga stoji. Pušteno backups, ne znam kako se prat backups. Ne znam šo je to. Imaš rollback, imame backup. Kruša valjda bi znao to, a pojke. Ja svrska nemam. Ako se desi nešto ovakvo, Kruša? Kako malo svetlo dopliva to nas. Ja. Može nekako da se vidi IP to od njegovi od internet? Or something, pošto vleze na server od? I would literally leak him to hackers. I'm not joking. A bre, dosta tebri. What do you mean? It's so bad. Samo, vidi, dobro je što te slušnav negdje padna do mene, Stefan. A bre, kako jas možem da padnam koja nisam to jas? Znaš, ovim imot su Spider-Man. Da li je nekoj koji će vleze su moje time gozima i moj karakter? E pa izgleda. I zato je slušnav Stefan plays died i slušnav padna do mene negdje. Pa. Isto ima iz karakter, lol. Ama kako uopšte možete da go vidat... Stefan, nemaš ime na serveru tvoj in-game? Jaz vlego feden od dva je pak. Je mnogo temnica se hello. Ja, ja nisem ni tamo. Mi me izvrli mene.
The server is full, yeah. Ja ne znam što se dešava. Ništa, streamate cancelled. Ja. Yeah. Unlucky. Da, što na nekom je mnogo jako. I sad neke nije izlaze od serverot. Unlucky. A ne možeš da utikniš ti manualno? Pojmo nevam. Drink striček, a može od konzola se vidi koji je vlegao. Okej, okej. Ako se smeni IP, Stefan, piši mi, meni mi piši, okej, okay, offline, okej, okay, nice. Alright, ništa. Za drug podcast radim se, ako ne ja. Ne beše za Java, dečki. Vike, stignav me rock bottom, barem go... Stignav me bottom od... Ja se sredim. Šo pravime, Stef? Ne možemo ja prodolžim, a? Whitelist, on whitelist luge cijelo vreme on. Teko vas beše. Мислам дека не можеме да продолжиме се додека братот е тука и пробува да биде јак. Да. Така да не гледам начин како сега да го спречиме да не, да не може пак да влезе. Тоест че е видам. На. Смени IP, ама не може, не може смени IP то. Како воопшто се виде бре IP-то цело? Не знам, зато те прашувам. Дали инге мене ми го има старбара? Или го нема? Не го пишува инге IP-то. Ама ти го пиши кој акаунт ти е што го има направено IP-то. Да Стефонатор или како и да беше таму. И? И ко шо кажа некој при серверите дава дефолт IP ко stefanplace.13.com и ко шо напиша дреницот. Приватно, така да. Да, ма, после тоа има дополнителни има некој, 5 бројки. Не знам кој е, па после тоа има 5 бројки дополнително, што... Како ти е 5 бројки ги дознал? Не знам. Се виде портот некој Радован пише. Кој порт? Што е порт? Не видено случајно. Па тие бројките на крајот. И портот се виде. Значи земим го IP-то од конзоли само бан IP и неговиот IP буквално можеме да го видиме IP-то од конзола, ама каде е тоа? Што значи тоа? Не, не може вика некој. А еве конзолата. Да. Ај види. Види IP-то кој е и зачувај го за research purposes. Кога се деси ова? Па буквално ко беше до ВЦ пред некој време. Јас бев шок, шо пишиш? I'm like, there's no way this is Steph. Окей, го имам. Пушти го, крачар. Ја. Бра. И како сега можам да го банирам јас тоа IP да не може да влезе пак? Јас не би ризикувала денес тоа да го правиме by the way. Еве го. Прати го тука вика Дреникс. На.
Не би го правил тоа јас. Било добро да дознаеме и од кој играте, ама аз живиш. Ќе ви руши се. Знам дека ќе не руши. Мислам дека е паметно се да се изгаси стримот и да пробаме да го решимо во офстрим, пошто нема можиме сега. Но конзола бан IP и неговиот IP. Да, да, го банира веќе. Окей, найс. Че не само ще нешла пробвам и ќе видиме. Тој некој сега многу среќен дома. Денот му се напри, животот му се напри. Али е многу тажно само. Барав сега не видов портале кога погаш. Ја не знам. Чекам дечки само уште нешто да видам и ќе видиме што ќе правиме. Не можеме ние на нашиот сервер тоа да го направиме Drenix со логин. Не, ама нема шанси, јас не би ризикувала да вливам пак, пошто now 300 people know how to do it. Па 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 па. Пола саат ролбек, нема шанси. Знаеш колку е копање тоа пола саат? Марио пиша да направиме ролбек некој пола саат да се вратат работите и логин. Да додаиме. Кога ги влегуваш. Само треба да се инсталира плагин на минута. Добро, тоа ќе се среди. Ама не знам тоа дали би го правиле сега или сакаш да го направиме сега. Ама ако врати Стефан 30 минути назад, дечки, тоа е се многу блокој. Стрим се слушаше звукот кога пушташ сервер, затоа легува пред тебе. Окей, окей. Кои беа воопшто координатите? Ги памтим. Ке ги видам ако влезам. Пробај влези ти. Зашто кочи? Ја сега не би требало кочи. Го смена IP-то или шо направи? Пробај влези само да видиш да неките да. А, да, само шо сум for some reason затворен овде. И се ми е затворено. И зедов експириенс некој од тебе. А си на тоа место? Стефан. Не. Гаси стримо. Добре. Гаси го серверот, уште е внатре. Како може да е внатре кога не ни беше пуштен серверот? Не знам, just turn it off. Ако не си ти, turn it off right now. Пошто сум, не знам како, јас сум заградена од страна. Чекај, виде ти некој човек таму да мрда? Да, во серверот е го взема експериенсот. И јас сум for some reason заградена од страна на чудни работи. Бро. Whatever. Unlucky. Жал ми е дечки за сите што се сруши стримот. Адрески дешки. К
Криво ми е само за сите што гледавте што се деша нешто вакво, али се надам дека разбирате дека шупаци постојат и дека се дешаат вакви работи, а ние ќе пробаме оф стрим да го средиме и може би следен стрим ќе направиме пак, а што ќе бидем посигурни, ќе продолжиме ова, ќе докопаме до доле и ќе го уредиме кој што треба, ќе почнеме тоа што истиот стрим да го уредуваме. Така да, ќе го правиме надежно. Unlucky. Баш... Unlucky. Bad. Bad. Па-па-па-ра-рап. Сега што ги правиш? Сега кога јас планирав да гасам на G5-6, така да нема ни да бидам тука, треба да додам. И ќе го одјавуваме стримот полека. Yes. Да гасам Майнкрафта. Да, се гледаме ние следен пат во вторник со нов стрим. Ке биде, мислам, нека Fortnite и ке правиме и тоа ше гивави. Мислам, нека ке има и нов апдейт, однака скоро со даунтайм со се. Така да, ке, мислам, ке имам интересен стрим во вторник. Океј, одиме за крај со поздрави. Вкусни понде пипрки на Дискорд. Не отварам. Не отварам, не гледам. Кажи го. Треба се на Дискорд и филмот да го ставам. Але тоа после се не можам. Мартин Латковски фалти на субскребот. Игор Панде фалти на субскребот. Ја, дечки, знаеме следен пат што да правиме, ќе се правиме all good. Жал ми е за стримот што пропадна, али тоа е. Ке... Не ни пропадна, имавме фан колку 3.5 сати, така да следниот пат за над... со надеж ќе продолжиме ке што застанав. Ако не, нова дупка има да изкопам. И пак ја изкопам. Оде, Јован Трбецки поздрав, Кирил Плетварски поздрав, Давид Гимс поздрав, Михаил Георгиевски поздрав, X Gaming 3D поздрав, Давид Гимс поздрав, така е. Мартин Анджиев поздрав, овој Јонче што напиша цел ден дека оне, ако си ти брату, имај убав живот, фала ти, со среќа понатака во животот. Тоа, што ти кажам, поише. Панче, поздрав. Дилтара Джелилоска, поздрав. Бенджамин, поздрав. Лазар Про, поздрав. Лазербин, поздрав. ДНМ, поздрав. Жан Велјановски, поздрав. Максим Каевски, поздрав. Шериф Баки, поздрав. Василев, поздрав. Кој ми имаш, имам HyperX Quadcast. Иван Китанов, поздрав. Хатаб Османовски поздрав, Гордана, Филип Стојковски поздрав, Драги Клипс поздрав, Тино Петковски поздрав, Ристецкама поздрав, Вероница поздрав, Ивана поздрав, Марио поздрав. Поздрав до сите луѓе, фала ви што гледавте овој стрим. Кај ми е песната за крај? Ева, чекай, слушаме. Слушаме кога колчи позадина реклама. Да. Его. Фала ти, Ангелки, што ме дружеше. Фала ви на сите што не дружевте. Ти извинувам за хаосот на крај. Знам дека не е ни моја кривица, али јеби га. Се гледаме во вторник. Имајте убав остаток од викендот. И тоа е утре ново видео. Главен канал. Бај! You say about our private conversations, but it's got them hating. Thanks to all the rumors you be claiming, it's cool, I'm done with you, so they can throw you a celebration. You gon' hate it when you see me with somebody living better. I'm trying to tell you that me just doing me gon' have you jealous.